Добро ви вечер, луѓе мои, добро ви вечер на сите кои што не седите во овој момент. Добро дојдовте во уште една епизода на Лазаров подкаст. Се надам дека сте сите расположени понеделнички. Очекувам вечерва да има малку посериозен разговор со оглед на ново настанатата ситуација, но на самиот почеток ќе кажам дека сепак концептот на овој подкаст е од опуштен карактер, иако многу често нели зборуваме за суштински теми и актуелни теми, и ај теми кои што се многу битни за иднината на оваа држава. Секако дека ќе го најавам гостинот, но пред да го најавам гостинот, минута две за поддржувачите на овој подкаст. Сите знаете дека генерален спонзор на Лазаров подкаст е Крусел. Доаѓа топли денови, пролетни денови, но и летни денови, па најактуелно е продажбата за целата опрема која што се базира на косилици. Се што станува збор за уредување на вашиот двор, средување на трева, косење на трева, кога сме кај косилици имаат електрични и на бензин, исто така тримери за трева, ножици за жив ограда и како што кажав се што ви е потребно за вашиот двор. Генерален спонзор на овој подкаст секако е и Делмак. Делмак.мк или онлайн продавница или најголемата продавница за каросериски делови во оваа држава, па доколку имате потреба од таков тип на производи, дефинитивно Делмак.мк ќе отворите. Имаат над 180.000 производи буквално за секое возило. Оно што треба да го споменаме дека доколку нарачате од едната страна па и додека оди овој подкаст, го добивате во рокот 3 до 4 работни дена на ваша адреса. За Аутовелт, многу пати до сега сум ви кажувал, се наоѓа во Кочани, нови возила на секој 10 дена, така да најголем избор за возила имате во Аутовелт, да се подновите. До сега сме зборувале многу пати за нивниот квалитет, несомнено најдобри во оваа држава. Во Кабошон на 30 март одржуваме презентација за нивниот бизнес модул која што ќе се случи во Скопје, така да доколку сте заинтересирани можете да ми пишете и мене на мојот Instagram профил, но и бројот на Весна е во дескрипција. КФЦ наскоро со нов помфрит, актуелни понуди секојдневно. Имаат нов ресторан во Ново Лисиче, така да можете да ги посетите. И за крај на овој рекламен дел, ќе ја поздравам мојата забарка или докторка, доктор Марије. Стоматолог, според мене, е потребен за секој од нас. Ќе му кажам добро вечер на актуелниот градоначалник на Обштина Карпош, председател на политичката партија Гром, Стефчо Јакимовски. Господине, добро ви вечер. Добро вечер. Особено ми е драго што и човек од ваш калибар е на мојот подкаст гостин, со оглед на вашето политичко и животно искуство. Јас верувам дека вечер ќе имаме и опуштен разговор, но јас ќе ја прашам како сте прво? Супер. Можете да ви кажам, супер. Суджено јарцу да носи рогове, викаат србите, така да секогаш јас сум пливал узводно, со отпори. Никош ништо во животот лесно не сум добил, така да и овој пат. Иако да ви кажам, имав еден интересен сон пред отприлика месец дена. А јас соновите знам да ги толкувам, што се ги имам соновите. Возам автобус. Вие возите? Ја возам автобус. Добро. Некој имам це категорија, камион, знам да возам. И ги возам, знам дека колегите од партијата ги возам. Доаѓаме до една голема раскрсница, во која што имам дилема дали од десно или лево, затоа што и во едната и од другата улица ми доаѓаат возила од спротивен правец. И во тоа размислување стискам некое копче кое ми го спушти столчето, значи седиштето скоро доле до патос, и тука изгубив, бидејќи во движење беше автобусот, изгубив, да не речам контрола, ама метри, и се приближив до некој голем тревник кој што беше меѓу двете улици. Навлегов во тревникот, под инерција автобусот, гледам едно паднато дрво и се, ако продолжам, нема да можам да свртам од дрвото. Успеав некако во десно автобусот, го свртам преку некои трња, некои гранки и излегов на улицата. Така да, мене ми беше јасно дека ќе имам проблеми, тоа ми кажуваше, меѓутоа автобусот го изнесов на... Кова, на вистина го сонувавте? Или... Да, на вистина. А ќе ви кажам сега вака, сонував три месеци пред тоа, тетка ми ја сонував, и го сонувам тети ми кој е починат, со колата ја зема од Ѓорче, јас го чекам да дојде према Влае, и го видов и однесе према Ѓорче Петров, бидејќи е погребан во Ѓорче Петров, реков тетка ми отиде.
истиот ден ни јавија дека тетка ми е починато. Така да, соновите, мислите, знам да ги дека... толку, а овој сон, сепак сакам да ги кажам на моите подржувачи, на моите колеги од партијата, дека ќе го изведеме автобусот на вистинскиот пат. Видете, со оглед на тоа, кажав во најавата, дека ова е, нели, подкаст од опуштен карактер. До сега сме ве гледале многу пати на политички емисии, а јас верувам дека вашиот живот има многу интересни моменти. Јас, со оглед на настанатава ситуација, може би е паметно да го започнеме со настанатава ситуација, бидејќи добив многу пораки во изминативе неколку часа. Што се случи со Стефчо, што се случи, дали го виде ова што излезе новото? Вие сте по најново на црна листа, наставени од State Department или на Соединетите Американски држави, и условно кажано тие ве сметаат за криминалец. Дека објаснувањето е дека сте извршувале, нели, корупција со некои, нели, јасно известувањето. Каков е вашиот став, иако нели имавте пресконференција пред час? А што не кажат каде е корупцијата? Што не кажат во која јавна набавка? Е јавна, повикувам амбасадорката. Каде е? Јас сум единствен политичар кој што сум се откажал од ингеренциите во урбанизмот. Дали некој друг политичар ме следеше? Не. Јас сум првиот политичар што јавно повикав дека ние, политичарите, треба да се ослободиме од било каков подпис во министерствата, во јавните предпријатија, во институциите, во обштините. Ние треба да ги носиме само програмите за работа, програмите за јавни набавки и се друго треба да реализираат службите. Дали некој тоа го прифати? Дали некој тоа го подржа? И сега ќе ми кажат, мене ќе ме спитат за криминал, ако некој сака да прави криминал. Следна работа. Јас на 64 години, два пати опериран од карцином, ќе правам криминали. Следна работа. Не може прљава душа да има нечиста уста. Мојата душа е чиста и затоа имам прљава уста. Затоа на никого не им чутам. И затоа се сега уплашени. Ова не е нити американска работа, нити State Department, му текнало на State Department од Стефче Екимовски. Само резилот е нивни. И што е најстрашно, резилот им е светски. Цел свет ова го гледа. Ој срам. Директно мешање во изборна трка. Во една... А се сеќавате како плачеа дека... Наводно Русија се мешала за кампањата на Трамп. Mm-hmm. А Путин вели, откако Трамп ги изгуби изборите, ме прекорува дека сум му помагал на Бајден. А се што случува кај нас во Република Македонија? Денес ги предавам. Прво, ти очекува дека нема се кандидирам. Кога реков дека ќе собирам подписи, нема шанса да собира подписи. Кога видува дека ги собирам подписи, и тоа без ни еден проглас, без ни еден апел, никого не повикав. Мојата партија има 3.500 членови. До 11.468 илјада подписи имаме откако завршивме со подпишување. Сами граѓани што ти дојде. Значи, поранешни мои професори, поранешни политичари, министри, кои не биле од моја партија. Очекувавте ваква нешто или ви дојде како гром од ведро небо? Мислам, ова е гром од ведро небо. Ми се јавува син, ми вика, дали знаеш што случува? Викам, не. Не прочита, не. Сигурно не знае што се случи. Викам, не, бидејќи сваката требаше да доаѓа од странство, прво паметот што ми отиде дека веројатно паднал авионот. Од каде доаѓаше сваката? Од Канада доаѓаше сваката и тогаш ме пресече дека веројатно се случило таква несрека, дека тоа е тоа. Кој ми кажа дека ова сме на црна листа, ми лекна. Како да ви кажам? Полесна вест. Полесна вест. Каде е проблемот? Да. Значи, откако видоа дека ги собрав подписите, откако сите овие што ви вадат секојдневно анкети, сега на една моја анкета, одма тие ќе ви извадат друга. У Фиоки имат колку сакате тие напишаните анкети. Ама они имат и реални анкети. И ги вкрстуваат. Ако во втор круг биде Стефче со Гордана Селяновска, каква ќе биде ситуацијата? И тоа, прашањата ги терат меѓу граѓаните. Резултатите им се многу лоши. Стево Пендаровски ми бега само 2%, Гордана Селјановска само 3.5%, а кампањата не почнала. Нели бев јас со 1%? Според кои анкети со овие бројки? Според анкетите што ги еме ние, сериозни. Агенции ги прават. И сега целата паника е дека, ако влезам во вториот круг,
знаеш што ги чека пораз. А мислите дека ова ќе влие на вашата кампања? На вашите резултати? Знаете што? За жал, мизеријата нема да застане овде. Ова е домашно замешателство. Во ние амбасада ни... Хајде ме прашам вака, значи, има ли логика да ме кани мене американската амбасада? Мислам дека ви кажам. Па, и на преском вреди кажа се, 4. јули сте. 4. јули, има ли логика? Има ли логика предходно ако јас треба да одам на црна листа? И уште ми викаат, оваа година е редуцирана листата, зато што порано ни доаѓаше секој. Има ли таква логика? Ај, кажете ми. Да не влизани телефонот, не. Значи, ова е ван сите логики, громот, ведро, небо. Очигледно анализите кажуваат дека со што се прослави било ге Стево Пендаровски, ај, кажете ми. Со љубави? Со и ја да сум млад, ке си одам од Македонија и барам мандат од народов. Мислите дека имаат страф? Тоа е целта што на тоа што го нуди Гордана Силјановска? Бе? Уставот, па уставот, рекол, сак свака, рекол, ово и така, рекол. А знаеш ли шо рекол Елма со злокуќени? Мујот, студеничени и така натаму. Доста више. Што да ви е нова народ? Каде им е проблемот? Немаат одговор на клучните прашања. Како стикотворба кажуваат, ние немаме друг пат освен европскиот. Добро? А ако не стигнеме на европскиот пат, ќе му кажете ли на народ кај ќе одиме? Овие кажавте до 2030, ако не добиеме... До 2030, ако не влеземе во Европска унија, ние ќе си бараме чаре. Се слагате македонци или не? Тоа е мојата опција. Второ, јас сум единствен политичар кој што викам дека членството во НАТО мора да го искористиме за решавање на наши проблеми. Турска си го реши проблемот со Шведска и тресна вето. Зошто ние да не ставиме вето? Нели вика дека сега више нема да бидеме на менитото кој ќе сме го правиле менито? А сега знаете што ќе ви кажат? Сега ќе ви кажат, аби ние сме многу мали, не? Па што се кандидираш бе за председател кога си бил многу мал? Пушти некој поголем. Добро, ако дојдете вие на таа позиција, што ќе биде? Како што ќе биде? Еве, треба да им отјутам, треба да им отјутам. Македонија колку датуми за преговори има добиено? И колку пати ни измислиле смешни работи? Да покажеме дека воздухот е безбоен, да покажеме дека водата е водлеста и дека е не е составена од водород и кислород, дека нешто друго. Да покажуваме работи што не се докажуваат, а тоа е идентитетот, јазикот, како тоа. Види, од 44-та ние сме направиле некој наш јазик, а претходно сме лаели како кучиња. Каде го има тоа, они што нас ни поставуваат? Како може председател на држава да отјути Украина ти отвара датум за преговори? Пази, Украина? Ајде да прашам вака вас од Европа, да ве прашам заедно со американците. Абе, Украина, дали е дефинирана границата? Има проблем со соседите? И тоа проблем со гранати, со кинжали, со сармати, со... Да. Со ланцети, со циркони, се прети со тактичко нуклеарно оружје. Така ли не е така? Како ја отворивте на Украина преговори со све руска војска? Со све 6000 руски војници? Да. И е тоа прашање. Како ја отворивте на Молдавија преговори? Знаете го Молдавија колку е позади нас? Како може тоа нашиот председател да го чути? Вие сте председател на Македонија или на кого сте председател? Чив председател сте вие? Молдавија си Молдавија. Нека и отворат ако сакат. Ама зашто мене ме не возможуваш? Знаете дека 170.000 руски жители, државјани има во Приднестровје? Знаете дека во тој дел најголемата база со оружје? Со све тие руски топови, тенкови, гранати? Со све... Вие го викате душманот, со све душманот му отварате преговори? А добро... Зашто, зашто тоа го чутува нашиот председател? Да ве прашам, јасно е дека... Како држава мораме да комуницираме и функционираме со американците. Ако не комуницираме. Ето ми е прашањето. А како сега, треба да комуницираме? Ако дојдете вие како Украина ќе отвориме датум, не, па чекај, како отварате вие преговори на ова земја која е во војна? Кажете ги копенхашките критериуми, пишуваат ли дека земја која нема е во војна ќе ја примите во Европска унија? Која нема дефинирана граница? Има ли дефинирана граница? На кое ниво е корупцијата во Украина? На кое ниво е корупцијата? Добре. Дали затвараат попови? Дали убиваат попови? Дали затвараат цркви? Дали убиваат опозиционери? Знаете колку пари е? 1 милион евра е градоначалник, 3 милиона евра е да бидеш министр во Украина. Моментално.
имаат црна листа за тамо. Или со, или со нив соработуваат. Хантер Байден со нив соработува. И треба ние да го... И сега следната работа, следното големо прашање за председателот на државата. Председателе, ова го гледате вие. Вашите граѓани ви стават на црни листи. Вака, вака ќе развиваме демократијата. На кое време ова подсеќа? На сталинизмот или на информирот? Јас ја останувам воздржан, воздувам да, така? Да, да си го кажете своето. Па не, еве сега да прашам, да. Што е разлика сега меѓу Навални и мене, да ми кажат? Се следно да ме уопсат и да ме умрат, бидејќи оперирано од карцином, нели? Ама еве јавно да им кажат, и до ликвидација да дојде? Еден микрон нема да им попуштам. Еден микрон нема. Не Америка, свети Америка. Стравуваат да од ликвидација? Не, воопшто не се. Воопшто Навални сите знаеме. А што? 64 години сум. Еднаш сум се родил, еднаш ќе умрам. Што е проблемот? О што треба да се плашам? Да се прашам, да се плашам пред неправдата и да се повлечам пред неправдата. Чист сум како солза. Моите деца нити се школувани, нити се хранети со арам пари. Mm-hmm. Како бе не прогласите некого на црна листа овие за што дилаат дрога бе? Како бе овие што взимаат рекет? Како овие што тешки разбойништа што прават? Како не прогласите на црна листа некој од овие што ката ден ни убиваат некого и ги снемува? Одржава. Тие не се за црна листа. Како не се сетите да прогласите некога на црна листа, што го несреки македонскиот народ, сите фабрики му ги приватизацијата, која направи? Јас ја направив. Ја ги решував рецидивите од приватизацијата. Добро. Цел време, okay. Само ние македонци. Па видите, ај да не биде толку резил само Стефче Јакимовски, многу хим се види кого нашло друштво да ми прави КТСЕНЕВА, пазите. Е, како го коментирате тоа? Па јас сум се бор, јас сум бил најголем противник на КТСЕНЕВА. Па ми го ставија со мене заедно нивниот срам. Нивни срам е КТСЕНЕВА. Нивна измишљотка е КТСЕНЕВА. Јас цело време тврдев. Таа имаше истраги врз вас, нели кога беше? Па имаше истраги. Па што не ги наше, што не ги најде вашата катица? Криминалите мои, а? Како не се срамите? Ова е светски срам, ова е светски резил што се изрезили американци. Пазите тока е, колку, колку е непроверена, колку е набрзина смандрљана ова, ова нивна одлука, покажува фактот што на КТСЕНЕВА мажот и кутриот е починат и они го ставили на црна листа. Како се случува тоа? Неинформирано? Епа гледате набрзина. Што правиме се, ако оставиме само Стефче, ќе биде ептен резил. Ај шо правиме и Катица. Една работа не разбирам. Ај ви, окей, ве ставили, имат според вас проблемот, се плашат од вас. Зошто вашите деца? Ај објаснете ми. Па вас ви прашам, не знам. Па моите деца, ја не верувам, освен собркаен прекшок, некојаш, ако направили тие... Биле дел од некои бизнеси... Големиот син мој вели, тато, ја не сум се степал со некој, ај кажете ми. Нити бизнес има, нити син поголем во Канада живе, значи сега му е ускратено правото. И да. Објаснете ми. И сега вака да кажам, ако им сметам, ако сум им проблем, што не дојат да поразговарат како луѓе? Што ме резилиш јавно? Што ми ги резилиш? Што ми чепкаш во децата? Што го правиш овој срам? И себе се резилите и мене. Има ли, ајде сега вака да прашам, има ли светска агенција што ова нема да излезе сега во целиот свет? Соединетите американски држави се мешаат директно во изборите во Македонија. Кандидат кој собрал подписи и ги предал подписите и во рок од 24 часа треба да му се одобри кандидатурата, тие го оставаат на црна листа. Како тоа, како тоа ќе одекне во светот? Со симпатии ќе гледа слободоумниот свет? Па, ова истото го зборува Орбан, ова истото го збори Вучич, ова истото го зборува Милановиќ. Што? Истите методи. На Трамп 113 кривични пријави поднесува. 113 овие демократите. 113 кривични и сценаријото за Трамп е следно. Или двете држави воопшто ќе забранат да биде да се гласа за Трамп, или ќе го стават во притвор, или ќе го убијат. Тоа се сценаријата за Доналд Трамп. Мислите? Да. А има поддршка човекот од народот. А зашто има поддршка? Е, ваква прашање. А зашто има поддршка? Во вакви ситуации, доволна е поддршката од народот? Прво, јас што мислам? Морам да им кажам дека сепак ме почестија. Ова е само потврда
дека мојата политика е вистинска. Јас полтрон не сум. Јас сум бил против промена на името. За разлика, например, од Христијан Искуски... Да, против референдумот, да. Против референдумот, јас правев Ајвар, ако се кеат. Ајвар ден, јас сум го смислил. Тој, као, на шленовите им вика, идете, гласете, ама као ќути и во 5 саат даде изјава. Така беше ли? Единствен кој што машки за целата работа. И пред тоа бев апсен. Пред, на 7 јули бев апсен, за да ме уплашат, меѓутоа не. Искачам од суд и вака као кајвас на емисија во 6 часот исто искачив. Јас не се плашам. Јас сум влегол во политика и моите политики сметам дека се исправни. Подготвен сум да ја платам секоја цена. Ама буквално секоја цена. Нема да се... Нивната одлука е криминална. Ја подготвиле криминалци овде, ги изманипулирале во Стејт департментот и донале срамна одлука. Во друштво со Кацијани и некој од Косово, пасте. Да, видо, повеќе функционери. Иде само стејче да го стават, пате. Е, сега што сакам да кажам? Тоа е флагрантно мешање во изборите за председател на Република Македонија. Ова е кривично дело. Не, ја вивте дека ќе пријавите. Да, утре ќе поднесам кривична пријава. Конково? Барам истрага, да, еден сторител. Ова... Значи, во ова се вмешани домашни лица, кои што се слуги на странски разузнавачки служби. Нити Америка, нити Света Америка смее да се меша во изборот на официални лица во Република Македонија. Јам јас до нив прашање едно. Кој ни ја направи владата 2016 година? Јас или тие? Кој ни го направи овој циркус? Јас или тие? Кој не доведе до идвица на граѓанска војна на 27 април? Јас или тие? Зашто била целата операција? За да сега констатираме дека имаме петоструко повеќе криминал, ама тие не ги гонат криминалците. За да сега констатираме дека живееме многу потешко, дека ни паднал животниот стандард, ни паднал извозот, дека дефицитот на трговската сметка ни е 3,8 милиарди евра, дека децата ни се иселуваат, не само децата, сите, што можат, си одат, и сфативме дека после 8 години ние полошо живееме. Сега повторно се спремат тие да ние формираат владата. И викат, вие земете само толку пратеници и оставете ни нас. Ама во таа шема, ако може да го утврдат и председателот, мора да биде комплетна сликата за да може да управуваат со Република Македонија. Е добро? Еве дури и така да биде. Ама кажете, дали за овие 8 години донесовте добро нешто? Кај се парите бе? Нели бе, ако ќе влеземе во НАТО, ќе блика овде од инвестиции, ќе има пари. Што испадна? Македонците да земат кредит и да го викнат НХ Бехтел и да му дадат пари. Знае ли македонскиот народ дека имаме исплатено според кажувања 258 милиона евра и тие се изнесени во странство? Така имам сознание. 258 милиона евра, дали имаат еден миксер бетон потрошено? До сега. Кој ги има изнесено? Па и Хабехтел. Па нема започнато. 250. Има нешто? Сте слушнале? Не сум слушнал. Некој миксер бетон да е потрошено? Најавија сега повторно дека ќе има почеток. Вака, за добро пријателство, место од кај ни ви да дојат инвестиции, од кај ни ви да добиеме пари, оти така не лаже. Се испадна, ние треба да вземе кредити да им дајме нив. А јас само прашувам. Со милиарда и пол, ќе го направивме клиничкиот центар, ќе направивме најмалку 15 општи болници со европски стандарди, ќе направивме најмалу 10 старечки домови и едно 10 гериатриски центри со капацитет од 25 до 50 места. Знаете ли дека имаме во Македонија само еден гериатриски центар? Знаете ли дека преку 750 луѓе лежат дома непокретни и семействата не знаат што да прават со луѓето, зашто нема место во гериатриските центри? Дали до таму до каде што го парат патот ние сега стигнуваме, што е битно дали ќе стигнеме за саат и 45 минути или за саат и 15 минути. Овие работи не се приоритет. Да земеме кредит и да им дадеме на нивната фирма колку што сака. Јас бев против сите тие работи. Јас сум најголем противник на овој закон што го подготвуваат, закон за санкции. Секој што ќе биде ставен на црна листа да му забранат јавна дејност, истраги веднаш да му се спроведат така натаму. Како е то, каков е тој упат во нашиот правен систем? Видете, ќе имате, според мене,
доста интересен период сега што доаѓа. И многу тоа. Вие како млади луѓе треба да се борите против вакви работи. Јас ве охрабрувам вас. Така. Вие не треба да дозволувате. Јас секогаш сум бил правдолюбив човек. Јас не можам, ако некој го тепа, да ја свртам главата, морам да прашам зошто го тепате. Ако треба, јас ќе се степам. Јас сум секогаш за правдата. Јасно, и како што гледате, големи неправди им се прават на граѓаните на Република Македонија. Не е ли чудно што сите кандидати се соросоиди? Јас не сум соросоид. На граѓаните на Република Македонија да одлучат, ќе ви бира, ќе ви каже Сорос кој ви е председател или вие ќе одберете. Има сега шанса голема. Јас ќе, мислам, апсолутно од моја страна, јас ќе се останам возразен затоа што секој од тие кандидати сакам да дојде исто како и вие вечера што имате прилика да си кажете многу работи, затоа викам, поради тоа што и малку опуштен... Они се гордеа што сте, што биле дел од Сорос, ја не лажам. Ќе ви дојдат председателските... Како сега да кажете, не сте биле градоначелник на Општина Карпош, не сте биле министар, не ве апселе, како можем? Ке имате дебати со нив сега? Се подготвувате ли? Епа тоа ќе биде вистинските рейтинзи, ќе ги видиме после дебатите. Предпоставам... Како може вистината да не боли? Ако си бил соросоид, си соросоид. Или пленумци, или подготвени соросоид. Подготвени сте за дебатите? Оф, како не. Предпоставам ги изчекуват. Добро, да ве запознаеме малко од... Мислам, апсолутно си го имате... Ситуацијата е таква, морате да си кажете што ви лежи на душа. Ке го коментираме во вториот дел од подкастот се ова. Предпоставам дека гледачите вечерва се тука и навикнати се да ги запознаат луѓето, тие што гостуваат од една поинаква страна. Јас сум слушнал за вас дека сте вака во приватно многу позитивен човек, дружелюбив човек, сакате и кафана и музика и народ и е сега јас сакам почетокот да почнеме ако се согласувате, овие посериозни теми ќе ги опфатиме во вториот дел од подкастов. Барав многу работи за вас јавно, приватни нема, така да обично кога ми гостува некој знам и конкретни прашања да поставам, но со вас нешто ќе откриете за прв пат. Кое може прашање сакате слово? Јас знам дека сте Криополанечко село роден и се вика Подржи конј. Да. Како е тоа име тоа? Е сега вака. Ја прв пат слушам, не знам. Е вака, твоите гледачи. Конј. Дали твоите гледачи ја знаат тоа на песна од Мирослав Илич? Која? Америка, Америка, земја велика, али метар мога села, Америка цела. Сигурно. Еден метар од моето село не давам за цела Америка. Значи, јас толку си го сакам моето село. Таму имам родна куќа, таму имам викендичка. И јас се чувствувам најубаво кога сум во Подржи конј. Подржи конј не го давам за ништо. Викаат за потеклото на името, се верува дека некој турчи дошол во селото и му дал на некој селалец да му го подржи конја. Да. И тој заминал да пие вода, но селанецот избегал со коњо. Точно е? Како настанало тоа село? Не знам точно, меѓутоа ќе ви кажам неколку работи. Моето село по површина е скоро колку цело Скопје. Тоа е село од разбиен тип. Овде имате 3-4 куќи, помали се. Значи, почнувате од реката доле, се протега на две планини, у ствари започнува од Гарваница преку Ретки Буки, која е 1525 метри, спротив незе Билино полје, која е 1560 метри, и иде према Чупино брдо, која е 1703 метри. Чупино брдо, значи, ние имаме мали, разни мали, имаме мали кои со се на 1400 метри надморска висина. Тоа се Павловци, тоа се Спасинци и тоа е Говеѓак. Значи, тие се некако најодвоени и тие кога гравитираат, гравитираат према соседното село Огут и децата кога оделе во училиште, оделе во соседното село. Иначе Чупино брдо е познато по тоа што кога се одвојувавме од Југославија, тоа беа две точки. Кодрафура и Чупино брдо. Так. Значи кота 902, так се вика, на 1703 метра надморска висина. И тоа стратешка точка е толку битна не толку за нас, за македонците, колку што е битна за Србите, за одбрана од Бугарија, затоа што од Чупино брдо се гледа целото Кюстендилско поле и во случај на, не знам, моторизирани единици, оклопни единици, така натаму, тука со хаубици, со топови, значи се држи, целиот тој положај се држи, затоа е таа многу битна стратешка точка и таму и денеска стојат рововите, грудобраните и така натаму на генерал, нека му е лесна земја, генерал Манасиевски. Значи, со еден батальон војска, тој ги запоседна тие позиции на Чупино брдо и потоа дојде Умпрофор. Так.
Значи, да не раздели со Србите и практично границата е на посртот на, на Чупино Брдо. Само да им кажам фала на колегите от Infomax. Добре се покажа како нещо ми вие. Поддръжка от нив. Да. Голем поздрав от студиото и до вас. И от Стефче, предпоставувам. Инако, моето село 1900-та година имало 960 жители. Можете замислите по геометрийска прогресия, колко е тоа сега жители, има сегде низ светот. Значи, ние, кога бев носител во изборна единица број 3, во Карбинци, во Штипско, во Кочанско, во Беровско, Делчевско, само ќе одат, јас сум од Подржикон, јас сум од Подржикон, Свети Николско еден куп, има много там. Мустафино, ова, како се вика, Ржелија, самото Свети Николе. А до колку години живеевте таму? Јас на 4 години сум дојден во Скопје. Нешто ви текнува? Е, како се живееше во тоа село? Јас ќе ви кажам вака. Прво, мене најубавите години од животот ми се воспоминати во село. Мислам и дека кога ќе умирам, ќе се подсекам на деновите поминати во село. Мајка ми и денеска вели вака, кога ќе сонувам сон, секогаш сонувам со село нешто. Mm-hmm. Значи, толку тој временски период остел силен впечаток на нас. Например, мајката на мојата баба е почината, се викаше Станика, почината е август месец 63-та година. А јас сум роден август месец, 27 август 60-та година. Значи, имала само 3 години. Так. 3. Како денеска го памтам денот, кога таа почина, бидејќи тоа е село од разбиен тип и тогаш само пешки се одеше до Крива Паланка, 4 саата пешки или со конј, и тамо погребот не се правеше во купени сандуци, него луѓето прават импровизирани даски и така натаму, прават ковчези. Е, секам, дедо ми од таванот симна даски, ги рендаше со рендето тука, ги качи на конјот и преку нивата, покрај плевната, отиде на баба Станика да ја направи. И ви текнува тоа што та 3 години сте имали. Како денеска. Плюс тоа, јас се секам на незе, значи, дали било тоа лето или предходното, седи до огниште на троножно столче и ме прашува дали ме кара мајка ми. Ја викам, не ме кара. Дали те кара татко ти? Викам, не ме кара. Па ти значи си добро дете. И со баба ми, кога сум правил муавет, бабо, не ли личеше на тебе? И вика, да, јас си личам на мајку, си личам на Паланечки. И викам, црна шамија не ли носеше? Да. Баба ми вели да, она стално носеше црна шамија затоа што имаше баба ми брат починат од плепрецрева. Значи женет со дете починат од плепрецрева и стално вика носеше, значи се сеќавам, а оние што се починати 64-та, 65-та деновите кога се умрени ја вака ги познавам како денеска се сеќавам на сето тоа. Значи многу мал памт. Држи меморија. Многу мал памт. Многу мал. Зошто се селите во? Сега ќе ви кажам уште една битна работа. Ајде. Интересно е, секам, татко ми во Скопје работеше и тогаш сум имал 3, евентуално 4 години. И коси татко ми и ја клепа косата. Добро. Значи прави пауза и ја клепа косата. И ми вика, за кој тим фудбалски навиваш ти? Ние не сме имали тогаш телевизор. Тогаш не сме имали ни радио. И јас се секам, му велам, за тимот ке што игра Джајч. И тој ми вика, значи за Црвена звезда на. За Црвена звезда играш? За Црвена звезда. Еве, тоа сум. Значи ми останало до ден денеска и Кочо Димитровски, поранешниот капитен на Вардар, ние сме добри пријатели. Прв тренер во животот ми бил Кочо мене. Да, ми вели кога ќе дојде Джајч, сакам да те запознаам со него. Јас и дол ми бил секогаш Драган Джајч. Да. И баш би сакал еве да се. Значи, не сме имале телевизор, от не сме имале ни радио, не знам од каде. Значи, јас сум го сакал Драган Джајич и до ден денеска за мене поим за фудбал е Драган Джајич, зашто едно време беше најдобро лево крило во свет. Играше во тимот на светот, кога се опростуваше Пеле, исто беше во тимот, играше лево крило, тоа беше едно фантастично. Сега, кој би бил тој играч... А со Кочо Димитровски пријатели сте кој веќе да, пријатели спомнав? Много го почитувам Кочо. Еве, поздрав да не. Кочо е мислам легенда на Вардар и легенда, како не. И какви резултати поставено? Се селите во Скопје? Се селите од таму во Скопје после на 4 години? Или? Вак.
Се селиме на 64-та година, негде септември месец. Татко ми предходно е тука и за земјотресот, и за поплавата татко ми. Интересно кажува, која била поплавата, веќе водата на доега, и тој имал еден велосипед и на него ставил некои чергичиња и ги врзал, ама од брзање и од возбуда го врзал тркалото заедно со чергичињата, за да избега негде на Зајчев рид таму. Uh-huh. Значи, тоа го памтам. И куќата на Вујко ми му паднала, и потоа има направено една импровизирана куќа од непечена цигла и во таа куќа ние се вселивме. Значи, они биле тука, го преживеале земјотресот? Да, Вујко ми, Вујна ми и татко ми го имаат преживеано. Ние сме биле во село и, значи, доаѓаме 64-та година. Мајка ми бремена со сестра ми. Сестра ми е породена дома, во Влае. Се секам исто како денеска. Сестра ми е на 23-ти, мислам, октомври е родена. И јас се секам, ме буди татко ми, станувам, вика, мајка ти купила сестра. И секам како денеска застанувам на вратата, бидејќи mm-hmm. од една соба друга се влегуваше, мајка ми лежи, ага, и во наручје ја држи сестра. Ви кажувале за земјотресот и се... Па, после која сме се слушале, да. Траурно? Па, траурно. Има интересни работи како ова куќиче кое е било направено, импровизирано, Вујко ми и татко ми го направиле, и тука многу комши доаѓале да спијат, бидејќи било така мало, ниско, не очекувале дека може да падне. И кажува татко ми дека една ноќ го чепкал увото, го јадело, и како го чепкал на овие кревети железни со пружина метална, и како он го чепкал увото, така почнало да вибрира. И овие ситен из врата, и едно момче, Асо се вика, Камбер го викаме, тој вика, и ја го осетив земјотресот. Сигурно било на луѓето, мислам, многу гости говореле на подкастот за тоа, за тие денови. Вие сте имале среќа што сте биле таму у село? Па, веројатно, мајка ми кажува кога кога, значи, оделе од село према Скопје, вика, напред оди чекати со конјот, по него таткати, имаме едно место, прилика 4 сата пешки се оди, вика, на конјот шо е ставено неко компирче, што парталчиња сме имали, Господ знае, со нас, татко ти позади конјот, и јас те држам тебе за рака, а бремена со сестра ти, тогаш да ми кажел некој дека ќе имам телефон, ја не сум ни знаела што е телефон, дека ќе имам, дека имам автомобил, да, автомобил сум знаела што е, дека имам телевизор и тоа не сум знаела што е, дека ова дете кој го водам за рака, еден ден ке ја дрма државата, јас ке сум се уплашила, ке сум се вратала назад. И секојаш мајка ми вели, синко, води сметка, знај од тебе доаѓање, не ме да дозволиш да такова не наред. И тоа е секогаш било. Сегор детот, местото каде што заја? Абсолутно. Абсолутно. Мислам дека тамот каде што сум роден, зато сум ваков, можам да кажам слово, но бестрашен, горд. Јас не сум човек што ќе ја свиткам кичмата, и јас за правда сум спремен да погинам. Мислам дека е многу битна како тема да кажеме, затоа што во денешно време младиве некако се срамат ако доаѓаат од село. Што би им кажале на тие деца кои што гледам денеска со TikTok, со социјалните мрежи, некако стана актуелно постојано да бидат идоли луѓе со пари, со некои искривени вредности. Тоа им е најголема грешка. Зарем во моје време имало татко ми бил работник водоводжија во Шанци, место водовод. Фирмата му се викаше инсталатор. Инсталира водоводи, канализации, тоа работиш. Колку има државна плата? Фирма? Па, тогаш си тебе, а да, обштествени фирми. Колку има платичка? Па јас секам, јас бев четврто одделение, кога купивме радио. Секам, татко ми сече дрва надвор, мајка ми вика, татко ти сега да ги сече дрва, ќе оди радио да купи. И тогаш имаше една многу убава предвестите, една емисија, 101 приказна. Борис Мајсторов и, како се викаше уште едниот, двајца беа, и кажува приказни. Mm-hmm. И тоа беше многу интересно за деца да го слушаат, и бев среќен дека ќе можам да ги слушам приказните. Дури во седмо одделение, кога бев, ние купивме телевизор. Значи, прилично сте живеле скромно. Како, од скромно по скромно. Јас, не, седмо, или како беше, сега ќе ви кажам, 70, која година Мате Парлов, 72 или 74 стана олимписки победник, ние веќе имавме телевизор. Искрено не знам. Значи, или 72, мислам дека 72, ние веќе го имавме телевизорот, и се секам, како денес го гледам Црнобел. Мате Парлов. Црнобел, се разбира. Млади пуљанин Мате Парлов,
Стои, се дига југословенското знаме, се дига, се пее југословенска химна, тоа, како, тоа се незаборавни моменти. Што сакам да им порачам на младите? Немој да трчате по парите. Ако трчате по нив, никогаш нема да ви дојдат. Никогаш нема да ви дојдат. Мене парите никогаш нема да ви дојдат животот. Парите сами ќе си дојдат. Секогаш мора да се прашате што вложувате во себе за да дојдете до пари. И оно што е набитно, секогаш морате да имате цел во животот. Мора да имате одредена преокупација. Например, мојата преокупација кога сум бил мал, например, како да ви кажам, многу сум го сакал спортот, кошарката, фудбалот. Каратето. После каратето. Или после тоа. Е па, знаете што, тогаш фудбалот беа за деца кои има некои врски. Мене димало само некој да ме однесе до Варда, да каже, ова дете може ли да трчка со овие деца што тренират, јас ви гарантирам дека ќе бе репрезентативец на Југославија. Само толку ми беше добро. Добар бесте? Да, ме играв добро фудбал. Ама, прво срам, второ, интересно беше. Татко ми беше голем противник на фудбалот. Зошто? Имавме еден комшија, се викаше Покоен, Трајче, го вика Утки, и некако он беше синоним, он некојаш ќе се степат, ќе дојде пијан дома, све по фудбалот, семејството запоставено, и он беше некако синоним за лоша слика за фудбалот. Mm-hmm. И сега, например, јас доцнам дома, например, училиште завршуваме во 12 часот, доаѓам дома во 3 часот, после татко ми работеше како инкасатор во комуналец, и он правеше пауза меѓу 12 и 4, ја доаѓам дома во 3 саат. И тој ми вика, кај си ти? Стиграле футбол. Ја викам, игра футбол. И, па вика, 3 гола дав. Добро. Мамо, шо има за јадење? И он вика, вика, головите... Шо не бараш сега головите да ти дадат да јадеш. Аха. Па дојдеш кај раде да бараш футбол. Абе ти, Трајче, Утки ќе ми бидеш. Аха. Абе, фајка книгата тука. Значи, целото време било да книгата. Немало книгата. Пример? Ушто, тоа многу причи јаме слушнато за родители кои што не им дозволили на децата да успеат во тоа време. Да. Да, за жал. Сега е сменето, мислам, нека тоа. Сега сме. Е, сега, веќе кога станав средношколец, втора година средношколо, веќе, како да кажам, се осамосталив и тогаш одлучив да тренирам карате. Почнав да тренирам карате во Мирча Ацев. Стигнав до плав пояс, па имав некој здравствен проблем, пневмоторакс имав. Ми вадеа воздух од плуќа и тогаш ми препорача известно време да не се натреварувам, да не тренирам и година дена паузирав. После година дена се вратив на каратето, значи полазив за кафеав, па за црн појас, па црн појас втори дан. Бев 5 пати првак на Македонија, 2 пати абсолутен вице шампион, 2 пати трет во Југославија и веќе бев 2 пати на подготовки за југословенска репрезентација и требаше да се борам во Барселона. Значи, да ги бранам боите на Југославија во Барселона во полусредна категорија. И? Јас се откажав од каратето, зашто сватив и европски првак да бидеш. Па дијала, значи, животот мора да оди во друг правец. Нема заработка, нема иднина во тоа? Па, нема и што ако си европски првак? Значи, кога одлучив да го напуштам каратето, за 7 месеца положив 8 испита, отидов во војска, од војска положив уште еден испит, дипломирав, се врати во војска, прво се верив, па се оженив и го фатив својот пат. И од тогаш не сум се вратил во каратето воопшто. А инаку да ви кажам, кога би, уште еднаш кога би се родил, добро, се исто би сакал да биде, само би свирил на еден инструмент. Јас на мандолина свирев во оркестар, би свирел на некој инструмент многу поинтензивно и повторно би тренирал карате. А музика? Затоа што јас знам дека добро пеете. Да, сака музика и забавна и народна. Сте имале амбиција некогаш да влезете во музиката? Не, никогаш, ама убава песна сакам. Нема песна од Гевгелија до Бихач што не ја знам. Да? Да.
А вака во кафана? Кога ќе отидам во Црна Гора, например, они не ги знаат песните, што јас ги знам црногорски, ни во Босна. Како? И кога ќе им кажам вака, например, а сега една изворна македонска песна, и тие се очекуваат некоја македонска, кажам, и кога ќе им кажам, ја саградаш са биеле куле, и тие појма нема, не знаат песната. Имаше еден покоен Малик беше градажен инженер, член на културно-медичко друштво Пролетер од Сараево, почина човекот од корона и тој ќе рече ајмо емол и ќе почне да свира, тој ја знаеше и да речеме не само таа, многу други песни. Изненадени се кога ќе им ја запеам Шехидски растанак, Шехиди се борци. Аха. Таа е прекрасна песна за борците кои оделе во војна, значи страшно нешто. Ја пее. А вако образован сте музички, мислам и со да... За жал не. Тоа ми е еве. Што викаше Мило Џуканович, што е моја далечна желба и би сакал на некој инструмент да знам да свирам и дури и на овие години би го школувал гласот, зашто сакам убава песна, сакам да запеам. Што ми се случи пред извесно време? Добро. Свири некој господин во ресторан, како се вика, Скарабар. Добро. И едно време, ние со пријатели седевме и дојде до мене и ја засвири една староградска тетовска песна Шекерлино, Шекерина ти мириса најмногу во Пазови. И почнува да ја свири, ја пееме заедно, имаме клип со таа песна. И кога заврши песната ја испеја, ми вика, дали знаете кога сте ми ја нарачали оваа песна? Викам, ја не секам. 2010 ми ја нарачавте и јас ви реков дека не ја знам. И вие ми рековте, како може да се бавиш со музика, а да не ги знаеш, не ги бавите македонски песни. Јас кој би се бавил со музика, нема песна што не би ја знаел. Вели са бајлето, станав од 7 саат и почнав да ја учам песната. Го има клипот на YouTube. Добро, видете се, сами си влеговте во кошот да ве прашам сега. Да испеете нешто, мислам. А, не. Мислам, не, видете се. Еве ви ја испеат. Америка, земја велика, али метар мога села, велика села. Кога почнав подкастов, кажавте дека вие не се плашите од ништо. Па не, еве. Тоа е песната. Америка, земја велика, али метар мога села, Америка села. И викаат сега нешто да испеете некоја. Има ли нека озбилна македонска е од таа шо? Да, например, ја сакам многу за кого ти цути дано лицето. Ги испеете ли нешто? Па сега да. Не? Добро, маца се нашалиме. За кого ти цути дано лицето? По кого ти шара дано очите, за кого ја чуваш дано снагата. Таја рамна снага дано мермерна. Не лудувај, лудо младо, по мене. Не губи си, луди млади години. Синојка ме, стара мајка, армаса. И така натат. Дајте пари за бакшиш да молите саме. Ајде, аплауз за господа Стечо. Е, вака се... Секојаш давам пари за ме. И вака. Давам пари бакшиш на музика. Да, ама секогаш, кога давам и на крај ке си речам, чекај, келнерите не служат цела вечер и на крај ке им оставиме бакшиш 50 денара. Секогаш давам добар бакшиш и на келнерите. Има поента во муабетот. Секогаш ги забораваме келнерите. Цела вечер не служат, а пари даваме на музиката, а за нив на крај... Еве, ако дојдете председател, може да воведете закон... Да се и делат бакшишот. Не, закон за задолжителен бакшиш. Бакшиш. Како што има во другите земји. Има во Америка. Секогаш оставам бакшиш и знаете зашто. И викам, вообичаено викам, деца, ви оставам бакшиш и сите треба да ви оставаат, ама заман немој вие да отидете, оти после ке треба на автомати овде да зијаме кафе, да зијаме кока-коли, нема кој да не служи ако не сте. Треба да си ги почитуваме апсолутно. И мене ми е драго кој ќе разговарам со млади луѓе кои се келнери. Не е ништо срамота. Зашто својата професија така да не се издигнеш на едно високо ниво, на едно професионално, кој ќе ми рече дека под 50.000 денари со бакшиш не сум ни еден месец. Браво. Абсолютно. Вчера така разговарав со едно момче и викам да не одиш за Хрватска. Па вика планирам ли, па што ти треба да одиш ако имаш 50.000? Што? А мислите дека ова е добро да се воведе во Македонија како закон? А зашто да не? За задолжителен бакшиш? Да. Мислам, дали би имале култура како народ тоа да го
да го истераме. Мене ми го стоеше собственикот на Рагуза Перица, ќе го подсетам баш на оваа тема зборевме и он кажа дека е и најде на голема реакција од народов негативно. А зашто негативно? Тоа е прво задоволство, прво ти седиш, некој ти служи. Пусто народов вика, вие како газди дајте им плюс пари, зашто не би давале задолжителен бакшиш. Тоа не е коректно. Тоа не е коректно. Прво треба да никој не те тера со сила. Ако не дадеш бакшиш, значи на запад е вака. Ке дојде шефот и ке рече незадоволни сте услугата. Ако сте незадоволни, нема проблем. Значи, ако храната била како што треба, ако на време ви ја донеле релативно брзо, ако услугата била прекрасна, ако момчето кој што ве служи било културно, воспитано... Да, има логика. Вие сте господин, а тој ве служи, едно почитување према тоа младо момче. Така едно е. Поштување. Така е, се слава. Ја секогаш оставам. Секо... И кога сум бил студент, сум оставал. Да? И кога сум бил студент. Тоа е воспитување, препоставам од дома. Тоа е домашна култура. Тоа е почит према секоја професија. Да. Тоа е почит према секоја... Па сега вака, јас некојаш сум растоварал камиони, сум растоварал шлепери, зарем требало да не ме почитуваат. Па и тоа момче може би е доктор на науки, нема работа, а работи као келнер. Зошто е срамота да работи? Зошто да не го испочитувам? Апсолутно. Лично јас оставам секојаш бакшиш. И... Знаете како, јас сум растоварал шлепери... Тоа сте работале? Да. За разлика од колеги кои доаѓаат овде, плачат како немале пари додат испит да полагаат, ја татко ми исто работник, мајка ми домакинка со четврто одделение. Ќе идам прво, ќе заработам, ќе растоварам шлепери, ќе растоварам, од тука ќе се качам во возот, со еден другар знаевме, мајка му работеше во железница, точно знаевме кој вагон ќе оди за овакво за Трст, пред време ќе влеземе во вагонот, за да можеме да седнеме, во спротивно... Петок, нема место да седнеш ти во возот да одиш за Трст. Mm-hmm. Е сега, на враќање, ќе одевме до првото место, се викаше Молфонконе, ќе отидевме таму, повторно да фатиме место, зашто во Трст нема шанса да фатите место да седнете. Ми се случило и во Молфонконе да има толку луѓе кои ќе влеземе, немаш кај да седнеш. И, значи, од Любљана, од Трст до Белград, да видиш во ходник, не можеш да издржиш. Легнуваш да спиеш во ходникот. Проаѓаат, идат у ВЦ покре глава овде ти газат за пар фармерки, за некоја јакна, некоја кошула. Се секам кимоното. Како се викаше? Дали беше Токаидом? Све мислам дека така беше. Марката. Секам од Интерспорт го купив. Колку бев среќен што го купив. Кимоното оригинал тогаш. Со појас црн оригинал, да. Како што треба среќен. И секам го извадив кимоното и на него главата ми беше стајна да спием. Што ве радувало највеќе, ете така, ситници или? Што е инспирирало, кон што сте имале амбиција, како млад, мислам, економски факултет сте завршили? Југославија ќе победи во некој спорт. Значи сте празнале спортот многу. Значи, замислете во Грција, кога се играше Југославија, Грција. Ние треба Грција да ја победиме со два гола разлика. Водиме 2-0. Грците ни дават гол 2-1, Каталински дава аутогол, на Марич му дава аутогол 2-2. Второ полувреме, 67 минута, селекторот Милјанич го вади Бајевич, кој беше стандарден центарфолер и шпиц играч, и го внесува Шуријак. Првиот напад Шуријак дава гол. И Караси го 90 минута 4-2, и потоа играме мајсторка со Шпанија во Франкфурт. Се што се наши гастарбајтери низ Европа дојдоа во Франкфурт да ја бодрат Југославија. Која година ова? Ова случува 74-та. И ја бодрат, да ја бодрат Југославија и победивме со 1-0. Знаете голот кога да е? Каталински, кој беше штопер. Сега го викаме штопер. Значи, последен играч во одбраната, центркалф. Тоа игра фијас. Значи, отиде, еден напад отиде напред и даде гол. И денеска го памтам... Тимот со кој што настапивме. Марич Буљан Хаджи Абдич. Кој е утакмица? Она популарен коментатор са невите книната, што вика небо се отворило. Је ли то могуче? Не, Лјоди, не, не. Шта е ово? Небо се отворило е Милојко Пантич. Кој, со Бугарија играме? Небо се отворило, тоа е голот на Панчев или на Синиша Михајловиќ против Бајерн во Белград. Звезда Бајерн.
Не за таа, ја мислам за оноа... Небо се отворило, вика Милојко Пантич. А, кој... Не, гол, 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 небо се отворило, Синиша Михајлович. Тоа се Звезда... Панчев исто даде. Звезда Бајерн, полуфиналето? 2-1. Полуфиналето. Да. А, оној законот што го имаше, еве, сега малку друга тема скрос, мислам, надворот политика. И сега да ве прашам вака, ајде. Кога бев по-горд, тогаш или сега? Кога ја претоставам, нека вака, тогаш Панчев не го пуштаат... Да влезе во Грција на Атински аеродром. Да. Се дига цела УЕФА да го слободат Панчев, да го пуштат. Игра и Панчев им дава два гола и им игра се сега тоа кој игра. Да. Два гола им даде Панчев. Или кога во финалето на Европскиот шампионат, на Куп на шампиони, кога вика Савичевич, кад сам видел да лопти прилази македонац, тако смо го звали, знаел сам да ќемо бити европски првци. Панчев кој дава голот, го прекршува голманот и бов веле сила. Покрај рамо. Југославија била веле сила. Добро, зборувате со носталгија, ви не достига како држава? Па кај имало тоа сцени листи вака? Кај дозволувал Тито вака да не става, да не черечат? Па ние сме живееле во земја со која што сме се гордееле. Знаете ли што значи црвениот пасош? Па кој Југословен бил вака на црна листа? Тито си ја терал својата работа. А како... Јас ќе ви дадам еден пример. Одам во Боливија. И имаше патување на езерото Титикака да видиме како живеат домороци кои што од цивилизација имат еден генератор кој што 2 саата на вечер им дава електрична енергија за светло само. А немаат пари, туку имаат стокова размена, секое село еден ден во неделата на пристаништето изложува ракотворби и кој ќе купи некоја ракотворба, за тој селанец ќе се бидат тие пари. На кого ракотворбата му е продадена, значи тоа стокова размена работа. И сега патуваме према островото и господјата која што ни беше водич. Мене ми вика, where you come from, sir? Јас викам од Македонија. А, вика, тоа е негде кај Казахстан, Узбекистан таму. Викам, не, former Југославија, Six Republic. А, yes, I know, Тито. Аха, пошто не познава. А инаку, кога слетав на аеродромот во Лапас, пасушот го давам. Нема таква земја, ми викат. Како бе немало ја Обединети нации, членка сум. О, едно саат време таму се расправаме. Ние нема список Македонија нигде. Веројатно прв граѓанин беше кој што слетал во... Ова се случува 97 година во Боливија. А како уредување? Комунизам? Знаете што? Прво, морам да ви кажам, освен на време Информбирото, кога сме имале советски тенкови на границата со Романија, со Мађарска, па и со Бугарија, кога секој момент се чекало да советските војски да влезат во Југославија, кога имало апсење, секој што и малку имало индиции дека ги поддржува Советскиот сојуз и Сталин, било апсен во тоа време. Се бранела државата. Освен тој период, ние во смеме потполна слобода да кажеме што мислиме. Јас сум бил стручно политички работник во председателство на Младина Југославија. Југославија, да. Па знаете ли која авангарда беше Младината? Јас секам Анте Марковиќ, кој беше голем реформатор, кој практично ги направи, започна со реформите во Југославија и прелазот го направи од капиталистички, од социалистички во капиталистички систем, прво дојде кај нас во Младина, да побара подршка од Младината. И се секам еден Милан, не знам презиме како му беше, од Панчево. Сите му честитаат во одушевени од програмот на Анте Марковиќ. Од тој рече вака, кажуваше што имаше да каже, вика, а што се тиче честитака, то ќе ипак оставите за крају мандата. И на Анте Марковиќ му се распадна државата. Не го стигна крајот на мандатот. Не го достигна крајот. Така влегувате после во Либералната демократска партија? Не. Јас сум основач на МДС, Млада демократска странка. Од Младината ние формиравме партија. Вие сте тука веќе... И Гордана Силјановска беше основач во таа партија. Млада демократска странка. Да? Со Ристо Иванов, со Фидај Маслани, со Чупевски покоен, Аце Коцевски, Слободан Најдовски, Ангелка Пеева.
Значи, многу луѓе излегува од таа партија. Димитар Мирчев, нашиот амбасадор што беше во Лјубљана, Димитар Мирчев исто беше. Еден од основачите. Ме интересира од каде имавте амбиција за политика да влезете? Завршувате на економски факултет? А тогаш, кога се растури Југославија, кога се периодот? Растури, вака да ви кажам, кога се растури Југославија, јас останав без работа. Се растури Југославија, веќе се осеќа, значи јас бев таму од 3 октомври до 30 мај. Секам на 1 мај дојде сопругата со синот, тој беше мал, беше роден во на 26 декември, значи како 6 месечно бебе дојде кај мене во Белград, седевме скоро месец дена и дојде на усвари дојде на 1 јуни. И на 1 јули отидов, се раздолжив се што имам, последната плата да ја земам и се вратив во Македонија. Без работа. Обично, сите кадри што биле тогаш на некои функции така натаму, државата ги изгрижуваше. Некој ќе оди во синдикат, некој ќе оди во ЦК, друг ќе оди во влада, трет ќе најдат во некоја фирма и така натаму. Че јас остана без работа. Но не плачев над судбината. Со едно моје Фиќо, Фиќо специјал, СЦ, банана боја, банана 4C, така беше бојата, започнав да продавам постелини. Постелини? Најпрво соработувавме со еден Мичо. Мичо се викаше од Светозарево. Одевме од таму, ги земавме постелините и ги продавав. А потоа започнавме и со Делчево, со Фротирка Делчево и со еден господин кој сега е покоен, нека му е лес на земјата, Сонтекс се викаше фирмата. Продававме исто така бањарки, продававме овие, како се викаат, фротирки, продававме пешкири. Јас прв сум што почнав сам на моје барање, значи јас ги земав мерките, јас му предложив на овој што ни ги шиеше фротирките, бањарките и така натаму, прикривачи за тросет, двосет фотелја, тросет и две фотелји, само за фотелји. Значи прв јас ги измислив тира. Толку бе пари сум. Никогаш во живот не сум имал толку пари. 3,5 до 5,000 марки секој месец сум заработувал. Во вака да направиш так, чек че лета. Соблече кондурата лета чек од негде. Со чекови. До времето било? Се со жени работев. Немало конкуренција на пазарот? Ама, не. Имаше, како немаше конкуренција? Имаше тогаш амбулантна продажба, што се викаш. Приватните... Тогаш имаше комбиња, Слатекс, Вутекс, Домитекс, кој ќе се појавеше Батестевче со фичкото. Тие со комбиња, оние Рено трафик, големите, кај ќе се појавав, пусто факеа. Па, од кај ги зимавте или вака наше да производство? Од 15 јануари до 1 мај сум продавал во Државна болница. Тие стојат или пред Државна болница, или внатре, а ја од надвор можев да фатам во раците 4 јоргани. Јорган со кревески чаршав и две навлаки за перници. И само 16 комада собираше фичето. Сите 16 ќе ги продавам, ќе идам дома, пак ќе земам нова тура. Значи, бизнес мајнцето што од млади години. Тогаш, каде производство? Вак, тогаш, кога дојдов од Белград, купив стан. Имав 9000 марки долг. Станот беше 27000 марки во Топанско поле. 100 марки тогаш се, како сега, повеќе од 500 евра, да знаете. Многу беше. 100 марки да купиш беше... Инфлацијата си го напри својата. Беше, си собрал пари. Значи, јас имав 9000 марки долг. Тие 9000 марки ги вратив за 4 месеци. Со постелни наредните 3 месеци купив Рено 18. Ова е, значи, се случува 90-та година, а 78-та година Рено 18 беше кола на годината во Европа. Во мај месец купив Компе застава 850. Ама сум работел ден и ноќ. И се со чекови, и се со жени. Обично на чековите позади го пишуваат број на лична карта, адреса. На ниједна жена не сум зел ни број на лична карта, ни адреса и никој не ме зезнал. Ниједен фалс чек не. Значи, кармата каква те, ако си криминалец, ке те среди криминал. Во ниједна жена не сум се посомнел дека ниједен чек фалс не ми дале. Шо е поент за тебе да обстанеш? Ајде више кој сме на тема бизнес. Радиш, гледам, треба да работиш, нема кукање. Ако немаше тоа, ќе земем кошницата со семкину, таквица ќе продам, мора 500 марки да однесеш дома, кој ќе ти ја рани фамилијата? Браво. Јо, во... Јо, сега сум градоначен, ако треба шанси, ќе копам. Нема. Мора да се храни фамилијата. Како можеш да седиш и да плачеш? Така е. Во кој правец продолжи се? Ете, тие пари, во што ве однесува? Значи, купив стан, купив Рено 18, купив Комбе и продолжив со работа и потоа еден другар ме убеди да влезам во Катланово Турс.
Тоа е она младинска трансфер во Катланово. Викам, нема потреба, добро ме, не. Ме убедуваше долго време, 3-4 месеца. На крај како ме убеди? Вика, јас сум и председател на управен одбор, и директор, и кај основачот сум председател на основачот. Значи, не можам, имам кумулација на функции, молим те, ти само формално да видиш директор, а ја ќе си ја терам целата работа. Јас ја лапнав таа јадица, прифатив да видам формално директор, за недела дена вработените во Катланово штрајк прават. Да го видиме директорот нов. 9 месеца плата не сме зеле, 6 месеца струја немаме платено. Други обврска, офлеле мајко. Ве наместија, ако може така се каже. Па, не ми мислел лошо тој мој другар, секако, и он се мачеше. Засукавме ракавите. Тоа беше јануар месец до јуни салдо нула. На 6 јуни дојдоа бегалците од Босна и Херцеговина. Почна војната во Босна. И почнавме и други работи, и со трговија да се бавиме. За 2,5 години мојата фирма беше меѓу првите 200 мали фирми во Македонија. Има документи? Катланово Турс меѓу првите 200 мали фирми беше во Македонија. Со што се бавеше конкретно фирмата? Па, со трговија и угостителство. И угостителство. После ресторан Галеб го државме. Ресторан Галеб го знаеме. Да. Континентал. Значи го земавме 94-та година. Добро. И до ден денеска, сега кога се собираа потписи, моите вработени од Галеб што ми биле, ми се уваат, кај да подпишеме да те подржиме сите, од Катланово што се вработени, еве, јавно сакам да ги поздравам, и Драги, и Стефче, и таму имам некои се, еве, за жал и покојни, еве, Аце Куварот. Се уште сте во пријателски релации, се подржувате. Владо Куварот и така, значи, сите тие, секој стојат зад мене. Зашто? Зашто секој сум бил коректен. Се случи едно време да влеземе потоа во криза. Дожевме некои три плати, дојдоа плати, до денар сите сум ги исплатил. До денар. За останати плати, К15, маме, се. И добро, од бизнесот, зашто толку... Е, јас тогаш, кога тие сите плати ги исплатиме, секојав купив Голф двојка, и тоа ГТ. Еден од вработените вика... А вот кај му на директоров пари да купи Голф? Аха. Добро. Ги собирам вработените, викам, еден го прашувам, ти колку плати зема? Еден Аце и жена му работеше тога. Па вика, не знам колку пари ние земаме. Што ќе правиш со парите? Па вика, ние сакаме една соба и купатило да доградиме. Супер. Имаше едно друго момче од Цингилич. Ти што, колку пари зема то? Што ќе ја гаража ќе правам дома? Не знам друг. И тоа ќе им викам, маме, тоа ваше. Вие парите што ги земавте да си направите соба, да направите купатило, да правите гаражи, ти да купиш школа, а ја каде да ги скоцкам парите? За мене треба да прашате од кај ми пари да купам половен Голф. Секам 9000 марки го купив. И тоа тие плати што беа станати плати, и после му доплакав на господине. Предпоставувам дека сте били на директорска позиција и тоа и ден денеска. И ден денеска ме викаат директоре. А добро. Се, пазете што случува. Пазете што случува. Интересна работа. Имам кав ги имаше меѓу келнери, кувари и така натаму. Во Галеб? Во Галеб. И секогаш сум ги мирел. Немој, тоа ми се одразува врз гости, ова е сериозна работа, ни доаѓа многу добри гости. Архиепископот Стефан немаше недела како владика Штипски да не биде гост. Стојан Андо беше председател на собрание, доаѓал кај нас. Фуфо беше познат, беше председател на извршен совет на град Скопје, градоначелник на Скопје беше Фуфо. Знам, да. Ни доаѓал Горан Николовски, покоен исто, председател на собрание на град Скопје, покоениот. Тој ни доаѓал. Град Скопје, тоаш беа одборници, после седница на ова, ке дојде во Карпош. Значи, многу видни луѓе, бизнисмени и така натаму, и така натаму. И сега стално им укажував на сериозноста на работата. Морат, значи, не смее тоа да се пренесе врз работата. Тежок бизнес е тоа. Значи, тоа нема вчера бев добар, денеска да, може да не биде добар. Секој ден треба тоа. Не може вчера ми беше добра плескавицата, денеска може никаква. Секој ден одиш како оној што оди по сајла, што оди со стапот вака над бездна доле. Секој ден може да паднеш. И тој еден наш кувар направи некоја глупост. И јас
дури малце и бев доста некоректен кон него, дури го исфрлив од работа. Каква глупост? Па так, го фатив за рака, го исфрлив. Не, каква глупост направил он? Па имаше некоја глупост и така натаму. Проаѓа негде година и пол. Влегувам во Галеб во ресторанот, го гледам, тој седи на маса и пие раки. И сега, кога го видов, мене малце непријатно ми стане. И он вика, дојете, директоре, дојете, седнете, вика. Како би, директоре, не ми удри еден поголем чутек, тоа беше. Која будала сум бил, бе. Отпиле млеко овде у Галеб. Да пивнеш, да кснеш. Плата тогаш имав 16.500, сега дома не можам да однесам 5.000 денари такси возе. Како не ме истепа убаво тогаш, бе. Која глупост сум ја направил. 16.500? 16.500. Добро, доволно биле? 96-та година. Предпоставам биле доволно. Па тогаш просечната плата, ја ти гарантирам дека не била повеќе од 8-9 000. Да, тоа да. Се може замислите колка ви плати имале во Галеб. А, други секам, били... Секам келнерите има негде 12-13 000 денари. Ба... Шефот имаше 25 000 денари. Бакшиш имаше во тоа време? Па имаше. Секако, ние бевме познати по пастрамајлија. Убава пастрамајлија и чорби наутро правевме. Колку успеваше да се, мислам, 2003-та некаде стануваш градоначалник на Карпаш, меѓутоа... 2000-та станува. 2000-та, извини, целиот мандат е до 2003-та први. Е, се, вак, од 2000-та, од како сум станал градоначалник... Како ги хендлаш? Кога станав градоначалник, значи, потоа формирав ми приватна фирма, четворица колеги. Јас повеќе не сум се вратил во фирмата. Освен кога паднав од министер до 2006, па до крајот на 2008, бев 2,5 години во фирмата, бидејќи бев застапник на една австријска фирма, се викаше ASA International. И тоа што они плаќа одредена сума месечно и ја земав од таму плата, а остатокот парите си останува во фирмата. Јас никогаш моите колеги не сум ги прашал, дај да видам кај сте платиле, што сте платиле. И колку сте платили? Никогаш. Имав прекрасни и многу честни колеги. И верувавте? Многу. И тие мене јаснив. Секоја година ќе треба се оди на одмор за сите по 1000 марки додека беа марки или 1000 евра. Вие сте партнери во тоа? Партнери на колешката, не знам, кола таква, на колегата таква кола, на другиот ова. Значи, никогаш не сум ги двоел и ако сум бил јас главен во фирмата. И ние до ден денеска се почитуваме. А што се бавевте во таа фирма? Е, вака да знаеш, кога станав градоначалник, мојата фирма имаше... 2000-та. Да, 2096 вработени. За да сега имаме еден вработен. Сите кои ќе дојат на власт, фирмите им растат, а мојата фирма паѓа. Немовте време? Не. Јас никогаш приватното не сум го чепкал, не сум го мешал со државното. Никогаш. И само фирмите трпеле последици од тоа што сум бил јас на функција. Го имам чуено овој муавет и на други градоначалници. Затоа прашувам дали сте немале време. Не. Сум ја оставил фирмата и така се намалувал. И зошто тога се намалувал? Толку можело. Јас сум се посветил на работата како градоначалник. Па затоа велам сте немале време. На работата како министер. Не бива две работи, две лубеници под една мишка не оди. Да, вие бевте министер за економија, нели? Е, сега, кога министер за труд, кога бев, кога се вратив, веднаш ја најдовме таа австријска фирма, која што и веднаш се подигна фирмата. Јас ќе ви кажам, еднаш сеќам на мој покоен колега, Бранко Мијовски се викаше, го викавме Трне. И купил едни јаболчиња толкацки. Добро. И мој покоен Трне. Кај ги најде волкацки јаболчиња? Ми вика, абе, два денара беа. Друг да е, ќе ги купи два, а ќе ти ги пише 20. Е, толку честни колеги јас сум имал. И никогаш јас, до ден денеска јас не сум прашал каде, колку пари, што бе. Никогаш. Браво. А, добро, бевте делот СДСМ во тој период. Сега од оваа страна гледано, се кајете за тоа? 2013 напуштите, нели? Вака да ви кажам, вие сте млад човек, за ништо во животот не се кајам. Кога би се родил повторно, се би сакал да биде исто. Да. Дури и она апсење, дури и оној домашен притвор, дури и ова црна листа.
све би сакал да иде исто. Предпоставам мислите на тоа дека тешките моменти ве направиле тоа што сте? Па тешките моменти ме направиле да бидам подобар човек. Mm-hmm. Да простуваш, да ја видиш човечката беда, колку mm-hmm. е голема во дадени моменти, таа е голема неограни колку космосот е. Така. Да видиш луѓе како вртат глава од тебе, за кои дојаш на функција да те поздравуваат. Никога не сум одбил. Секој сум примил и пак сум му помогнал, ако може. Тешко е да се биде градоначалник? Од тој аспект. За мене не е тешко. Од тој аспект, на притисок од народ, јас, луѓе. Јас ја сакам оваа работа и оваа работа може да ја работиш само ако ја сакаш. Ај кажете ми, постои ли друг политичар во свет кој јавно го дава телефонот? 225-055. Има ли тако друг, кажете ми? Јавно го има? Не сум знаело. 072-225. Пренска пишуат ви дзвони телефонот цел подкаст, да. Значи сте... И јас на секој телефон се јавам. Видете, јас може... Таа работа мораш да сакаш. Ние можеме вечерва да збориме за неуспешни проекти. Секој има неуспешни проекти, мегутоа тоа што сте трет пат, ајде, три мандати. Четврт. Четврт? Чекай, 2000 до 2003-та. По 2009-та до 2013-та, по 2013-та до 2017-та, по 2021-та до дале. Јазгов, нели? Да. Предпоставам дека тоа кажува... Дека сте квалитетен како градоначалник. Стефан, имало колеги во мојата партија кои што, зад кои што стоели лидерите или одредена група. Зад мене никој не стоел. Мене секогаш ме држала работата и резултатите во работата. Сум станувал и сабајле у 4. У 3 не ми се спие. Тогаш имав германски овчар заедно со него. Кај си трнеме преку мостот во Влајанер живеев, преку мостот Обединените нации, Карпуш 4, Карпуш 3, Карпуш 2, Карпуш 1, низ градски парк, кај ке се здави лорд со кучиња, значи тука имаме диви кучиња за да барам после да ги собираат и така натаму. Гледам кои светла светат, кои не светат. Рано будник. Се случува у 2, у 3 и псавајле до кај 6, ке се вратам назад пешки, ке се истуширам. Рано будник. Зошто ја напуштате партијата сега само 2013? Што се случува? Па, не по моја вина. Не по моја вина. За жал, председател Црвенковски тогаш одлучи, одеше натаму да не да ги бойкотира локалните избори. Се бойкотира парламентарни избори. Значи, вие гледате у Бугарија, за две години колку пати имаше избори? Може да ги избойкотираш, може да не се форми. За 6 месеца пак нови избори. А локалните избори се утврдени со закон. Тоа е двотретински закон. И тогаш беше вака. Секоја трета недела од март, секој 4 години има локални избори. Тоа е со закон утврдено. Не ли искочиш на локални избори, колку год да искочат, Европа и светов ке им ги прифати. Дали сум бил во право? На Косово со по 300 излезени гласачи, дали им ги призна изборите? Во српските средини, кај што доминантно српско население добија од албанска националност градоначалници, така или не е така? Еди рама, опозицијата му ги бойкотираше локалните избори, 24% беше излезеност, му ги признаа изборите и се станаа градоначалници. Значи, јас бев во право. Дали бев во право, кога одлучив да одам на изборите, граѓаните ме поддржаа и победив. Во првиот круг ја елиминирав кандидатката на ВМРО-ДПМ, во вториот круг кандидатот на СДСМ. Очекувам дека истото тоа се повтори и се случи во 2021. Со 7000 гласа разлика. 7220 гласа разлика во вториот круг. И тоа се случи во 2021 година. Очекувам тоа да се случи и на председателските избори во 2024 година. А колку сте горди на тоа дека са позитивни работи зборен 2011-та, прогласена е Карпош за едно од најдобрите општини од ЦИА. Многу, многу, многу добро прашање. Не е само од ЦИА. Вака да знаете, прогласена е за најфилантропска општина, за најтранспарентна општина. Дали знаете дека јас имам 4 меѓународни награди? Една добиена во Кремс, втора климатска звезда имам добиена во Берлин, најградоначалник во југоисточна Европа сум прогласен во Сарајево и најменаџер сум прогласен во Ниш. Наградите говорат за успехот. Епа на неработење нема награди.
За неработење нема награда, само за зборување нема. Како успевате во моментов? Еве, Данела е пример за тоа дека нема поддршка од советниците. Како ви успевате да ги менаджирате овие работи? А јавно, мислам, зборувате на секој интервју против ВМРО и против СДС. Во општина Карпош, нели си има советници од и таа та партија. Па најголемиот удар што се обидува да ми го зададат е да ми блокираат, да ми го блокираат буџетот. И тоа исто и овие од амбасадите тоа го гледа. Како се живуваат врз еден градоначалник кој што не е дел од нивната болумента. И успеа во таа ситуација да излечам општината, да се донесе буџетот, отиќе останеа без плати и вработени во општината, и овие времено вработени треба да ги отпуштат. А и тоа, ќе останеа без плата и училиштата, градинките, како ќе одат луѓето на работа? Така. Којто е начин да го блокираш буџетот на општина Карпош? Наоѓаме начин, најголем дел од одлуките да бидат донесени. Вие гледате дека во Ѓорче Петров се донесува еден урбанистички план кој што има 54 згради. Сега се донесе друг урбанистички план кој што има 32 згради, 20 катници, 17 катници, 14 катници, 12 катници, плюс 3 фабрики хемиски, кои се на 300 метра од бунарите Лепенец, Вардар. И каде што повеќе од 7 метра во длабочина не смее да се копа заради бунарите. Во Карпош да не се градат ни куќи. Целата операција се прави за да се прикаже дека Стефче Кимовски е неуспешен градоначалник. Тука многу се зезнале. Граѓаните добро знаат што може, што не може Стефче Кимовски. Јас, кога јас командувам, кога ги имам мнозинството, јас гарантирам дека овие луѓе да стојат со мене и да ме слушаат, до сега ќе беше завршен со фасади Карпош 1, и ќе имавме направено една катна гаража, ќе беше завршен Карпош 2 и ќе имаше и таму катна гаража. Сега ќе го работевме Карпош 3, ќе работевме лептокарија, две нивоа паркирање под земја и плоштад со прекрасна фонтана, со фасади нови и многу поскапи, поквалитетни. И наредната година ќе го работевме Карпош 4. Ете, тоа е зиенот од овие луѓе. Има решение, можно е да најдете разбирање? Па, прво сега тешко? Ни останува уште година и пол до избори. Да. Но, ќе дојат и нови избори. Граѓаните треба да ги казнат овие што цело време вршеле обструкција. Како може една општина 6 години да нема урбанистички план? Како може луѓето да не можат да си доградат, да надградат? Како може да не може да си откупа земиштето, дворното место? Како не може брат со брат да се подели во дворот? Ние тоа треба да го преточиме во урбанистички план. Ние су... Или вие сакате да градите комшијата според најновите мерења, изместени си и комшијата по цела дужина ви влегува со некои 3-40 сантима, ама сте скарани со него. И тој неќе да ви подпише за да може да градите. Како го решаваме тоа? Правиме лаборат геодетски и точно докаде линијата споделите лаборатот, го минуваме планот да ви оцртаме вашата парцела, за да можете вие да градите, комшијата да го двоиме, да не се карат и да не ви смета натаму во развој да си направите стан за вашите деца и така натаму. Малку... Значи, плановите не ни требаат нас, требаат за граѓаните. Ме интересира да ве прашам малку за оној говор 2017 година. Сега сакам да тргнеме на кај председателски избори, или околу сега ќе почнат кампањите, говорите, вие тогаш победата на изборите за градоначалник, бе имавте кривична пријава од Хелсиншки. Ме интересира сега от оваа гледна точка, зашто? Како гледате. Зашто? Па тогаш ве нарекува хомофобни, или имавте една изјава, дали ја запишав? Многу добро ја знам изјавот. Многу добро ја знам изјавот. Најопасната мафија, дека сте нарекле околу хомосексуалноста. Значи, тогаш Боки 13 го финансираше Стефан Богоев и мој финансираше кампањата. И Боки 13 постојано ме напаѓаше. Ме нарекуваше урбана мафија. Мојот одговор беше, опасна е урбаната мафија, ама поопасна е Рикферс мафијата. Одговорот на неговите напади беше тој мој одговор. Сега не би го кажал тоа. Не мислите дека тоа е... Према... Па, јас сум требал да бидам... Премногу? Јас сум требал да бидам... Премногу било и од нив, од нивната уста тоа што го кажувале. Јас сум требал да бидам по-високо ниво од нив, затоа што јас бев...
Илен градоначалник и требало да ги надминам тие евентуално фрустрации и да не се спуштам на нивно ниво. А што се случи со пријат? Ништо. И сега не би го направил тоа. Не би го направил тоа. Напротив, имаме добра соработка и со ЛГБТ заедницата на територија на општина Карпош, тоа може да ви го потврдат. Океј, председателски избори. Сега нешто што е најактуелно, тоест не. Друга работа пред тоа, сакам да ја прашам. Вака на два пати им помогнав на ЛГБТ заедницата во Карпош. Како? Дечките финансиски. Дечките за да ми се заблагодарат, рекоа ние сакаме да го чистиме кеот на реката Вардар. Добро, чистите го. Ама дали би сакал да дојде градоначалникот со нас, ке дојдам? Бевме заедно го чистивме кеот, потоа ги поканив во еден кафич, заедно да пиеме кафе, си поразговаравме и така натаму. Какво мислите, имате за истополови бракови? Како? Какво мислите, имате за истополови бракови? Знаете што? Тоа што ние се приближуваме кон Европската Унија, тоа што ние мора да го хармонизираме нашето законодавство, тоа што ни создава обврски за нас честопати и чудни, невообичаени за нашето поднебје, за нашиот менталитет, за нашата култура, за нашите религии и така натаму, ги разбирам граѓаните кои што пружаат отпор на оваа работа. Меѓутоа, знаете како, кај нас се направени многу работи без разлика дали граѓанството се сложува или не се сложува. Моето мислење, ако е тоа некој светски процес кон кој што ние сме се одлучили да одиме, тоа што треба тоа да законодавството, како и во другите земји, така треба да биде кај нас. А во образовниот систем би дозволиле да се метне? Мислам дека тоа е сепак премногу. Да ги инволвираме, да ги потикнуваме децата, мислам дека тоа е премногу. Какво очекување имате од председателски избори? Многу мислеа дека нема да соберете ни 10.000 гласови, но тоа го докажавте. Денеска, покри ситуацијава со Црнава листа, ги поднесовте во ДИК. Значи, официјално, нели, ајде, ако може да се нарече од денес. Јас сум бил најсилен кога сум бил подценет. Аха. Замислете... Што пишува на маичката од Пиреска, прашува? Што е работата со маичката, ајде? Така ли или не е така? Ајде, луѓе, и вика, кажете, дека често пати сум имал узречица, така ли или не е така? Што се тоа? И ми направила маичка со така ли или не е така? Е, се, ово што го зборувам, така ли или не е така? Дайте, да врамиме, ако не. Е. Ова маичката така ли или не е дайте, така? Дайте. Тоа ми била узречица, јас ви донесов и овде мајца, еве, у рамена мајца. Чекайте се. Опа, тешка е. Шо е мојавето фајде? Така ли или не е така? Тоа е моја узречица на која што јас не сум свесен, кога зборувам, кога дискутирам и одредени работи кои сакам да ги потврдам, така ли или не е така? Во која што сум убеден дека е... Ај, вие кажете... Се ова што го зборувам, дали е така или не е така? Да, на крајот ќе прашаме дали е така или не е така. Ајде да ставиме таму земјата, ако сакате. За председателски, што очекувате? Почнавме да правиме муавет. Што ви беше прашањето? Па, собравте гласови, еве, може би изненадивте некој кој што мислеа дека нема да... Е, сега да бидеме вака, реални... Јас сум најсилен кога ме подценуваат. Груевски 2009 година, 2008, во јули месец, на 5 јули, победува со 8200 гласа разлика во Карпош. 9 месеца после тоа, јас сум кандидат за градоначалник на Карпош и во прв круг водам 3660 гласа. 8200 плюс 3600, колку е тоа? Па, скоро 12.000, 11.000 нешто. Скоро 12, така. Значи, сум направи разлика скоро 12, а сите очекуваат дека... А тогаш ВМРО, Груевски газеа се пред себе. Како Валјак газеш? Неприкосновен. Сите скопски општини беа ВМРОвски, како беше цело Скопје ВМРОвски град, освен Карпош, началникот на Скопје ВМРО, така ли беше? И успеав јас да победам на крај со 1350 гласа во вториот круг.
министри доаѓа секам, Зоран Ставрески ги строеше секоја вечер, беше министр за финансии, притисоци и едно друго. На колегите им велев вака. Немојте само да бидете плашливи. И издржете, ќе видите дека ќе ги победиме. Зашто има луѓе што се плашат, притисоци беа страшни. И издржавме и победавме. Така мислите и сега дека ќе има? 2013 година. Го напуштам СДСМ, не го напуштив СДСМ, Бранко Црвенковски го напуштив. И одлучувам да се кандидирам. Не заради мене. Имаше колеги, колешки кои што беа вдовици, кои што беа разведени. Членови на ВМРО да помене им претеле, дека ќе ги бркат од работа, други работи и така натаму. И ме собраа колегите, бараа да се видиме во спортската сала во основното училище Лазо Трповски. Кога дојдов се почувствував како холандскиот генерал во Сребреница, кога мораше да ја предаде Сребреница, да се повлече и да му остави на Ратко Младич. Че моето чувство беше такво, кога влегав натре, почна да плашат жени, да пискаат. Јас секам како денеска, мојата вилица вака почна да игра, едва и се воздржував солзи да не пуштам и тогаш си реков. Ке се борам, па што сака нека биде, ке им дадам надеж барем уште месец дена, па што сака нека биде. Победувате на тие избори. Тоа беше единствениот мотив зошто се кандидирам. Што мисля, едноставно е да искочите, да ја напуштите партијата, па после, ја знаев што ќе се случи, ке плюкат, предавник, вака, така. Што не збореа? Дека одев преку, се кандидирав преку Српска напредна странка, затоа што веќе не можеше како поединец да се кандидирам. Мене рекува Шешелј, Шајкача, Србин, Четник, што ти не? Што ти не? Какви навреди? Облекува кучиња со мајци, мои мајци. Ама, од оваа гледна точка, може би сте имале среќа што сте напуштиле тоаш партијата. Та бевто партијата, може би ги траша го подржите референдумот. Не, сега ќе ви кажам. И промената на името. Бранко Црвенковски побара да се видиме во Сити Мол, се видовме. Не го кажувам целиот мувамет. Многу ме разочара кога ми рече, ќе завршиш како Љубе Башковски. Му викам, зашто? Ах, нема зашто. Затвор? Да завршам. Па тоа е истата матрица. Ако не може да се справат политички со тебе, ќе бараат да те затворат. Мислам, тоа си кукавици обични. И тогаш вака на масата стави в раката, му рекува председателе. Јас многу те почитувам. Си ми бил лидер на партија, си ми бил премиер, а ја министр во твојата влада. Јас сум татко на две деца, имам 53 години. Јас кај тебе во партија сум дошол како оформен политичар, како најуспешен градоначелник и како министер во три влади. Заедно со мои колеги од ЛДП, значи дојдов со багаж, со мирас. Ти во мојот воздушен простор можеш да влезеш толку колку ја што ќе ти дозволам. Сега веќе премногу навлезе во мојот простор. Понатака не ти давам да влегуваш. Јас сега ќе си одам, ќе ти сеам. Ако се кандидирам, тоа е тоа, се кандидирам. Ако не се кандидирам, да знаеш, јас утре во 12 часот свикувам пресконференција и јас повеќе не се бавам со политика. Така да и во едниот и во другиот случај јас и ти повеќе не сме заедно. Многу ме навреди зборот, ќе завршиш како Љубе Башковски. Со таа закана што беше, значи тоа беше, значи и ако не се кандидирав, јас по веројатно денеска нема се бавам. Тоа било закана од него или тоа беше закана од него и кога прашав зашто да што има, их нема што да ти најдеме. А што ќе их нема што да ти најдеме. А каде пукнала топката за да ви го каже тоа, за да ви се закани? Ма тоа е секогаш исто истиот начин на пресметка со политичките неистомисленици. Не може да се справат, тогаш ќе користат обвинителство, ќе користат полиција, судови. Тоа е сталните методи, се и едните, другите истото тоа го преминуваат. Што сега гледате, овие се спремат да дојат на власт, цело време претат. Они кои ќе дошле, они правда ќе имало, они што, истата приказна. А јас само сакам вака јавно да им кажам. Многу весели доаѓате на власт, со сирени, со коли вртите кругови, ама со плачење си одите после. Па барате Страсбур, па барате аболиции. Јас машки доаѓам на власт и машки си одам. Не барам помош од никого. Каква е ситуацијата со, процесов што сте од 2017? Бевте, имавте и куќен притвор, сега сте... Има разрешница? Ништо. Се сменија двајца судии до сега. Таму случајот е... Трет судија.
Може ќе има и четврти. Кој е делото? По што ќе кажам, кој е делото? Кој е делото? Што се води? Е па вака, од 2.500 анализирани јавни набавки, во две јавни набавки моите колеги неселе банкарски гаранции во вредност од 900.000 денари. Каква врска има тоа со мене? Како градоначалник или така ветеретот? Да, како одговорно лице во правното лице. Ама сега веќе се јавните набавки декриминализирани. Значи, јавните набавки не е кривично дело. Значи, било каква грешка во јавни набавки не е кривично дело. И второ, има три легализации на улица Илиндеска, кај што беше ресторан Имес. Колегите направиле, јас не работам предмети, јас подпишувам по службена должност. Легализирани се вкупно 4 објекти. Дојшла полицијата прво по четвртиот објект, кој го легализирал Стефан Бобоев. Потоа се откриени дека и овие наводно биле времени и за истите има одобрение за времени објекти 88 година. Меѓутоа, законот вика, ако објектот е времен, тоа мора да биде впишано во имотниот лист. И ние имаме примери, каде што пишува во имотниот лист дека објектот е времен објект, не јас, било кој, значи нема шанса да го, да тој објект да го легализираш, затоа што пишува дека е времен објект. Што тоа значи? Ако ние сме сгрешили, тој што го прави лаборатот, ако констатира дека временниот објект, оти временниот објект се означува во геодетските подлоги како триаголник. Ако тие биле означени со триаголник, а не биле означени како триаголник, ќе го видел геодетот. И трета работа, кога ние сме го легализирале и сакаме да го спроведеме во катастар, катастарот тоа ќе го констатира и ќе ги одбил. Значи тоа го нема. Четврто, за ресторан Имес има 98 година донесено решение за уривање. И? Дадено рок 15 дена, не е срушен. Откако не е срушен објектот, каков е постоја објектот? Па, предпоставам, Дивоградба, да. Предпоставам, ако е така. Дивоградба. А добро, теретењето... Времениот објект секоја година му се продолжува времената дозвола. Овде не е од општината од 2004 година. Времениот објект секоја година му се продолжува краткотраен времен закуп под објект. Не е продолжувано 20 години. А обвинението Башка, е... Кога издадено времениот објект, примел бил 100 и нешто квадрата, сега 1100 и кусур квадрата. Ние имаме такви примери, каде што дури во имотниот лист стои дека е времен објектот, и ние сме го одбили за легализација, второстепена владина комисија вика да, таа гаража е времена со 6 квадрати, ама на лице место имате 24 квадрата, треба да го легализирате. Ме разбирате? Значи, објектот во меѓувреме е видоизменет и тој е веќе див објект. Моите колеги, кои што ги работеле предметите, цело време ги убедуваат да си ја признаат вината. Тие не ја признаа вината и тие велат и денеска да го решаваме предметот, ќе го решиме така како што го сме го решиле. Ние сме во право, не е право обвинителката. Е се, ајде, кажете ми, што се требало јас да направам? Колегите денеска викат, ние сме потполно прави. И што имаме уште една работа. Четвртиот објект, кој што исто беше предмет, земен, од обвинителство, на барање на градоначалникот Стефан Богоев, му го враќаат надвор и го понижија, поништува легализацијата на наводно времениот објект. Сега управен суд и го поништува поништувањето и вика треба да му издадате решение за легализација на бесправно изграден објект. Ете, тоа се моите злодела. А добро, обвинението и дека сте го продале како општина на приватњаци по помала цена, нели? Тоа се тука. Кој тоа го кажува? Па обвинението е како дека сте влијаеле на. Не може да го продадеме по сима цени утврдени од државата. Државата сте апсолутно не е точно. За неколку илјадници, стотици илјадници евра. Како? 1.200.000 евра е земено таму. 1.200.000 евра инкасирала општината и државата. Ќе си го докажувате, мислам, ако веќе не сте го докажувате. Што да докажувам? Да докажувам дека воздухот е безбоен. Што докажувам? Што да кажувам? Воздухот е безбоен. Е сега некој ми вика, абе, види шарење. Како да докажам дека е шарен? Тешко е ова да се разбере што ви го кажувам. Мислите дека поради еве се уште нема судска разрешница до крај, дека има и ова малце влијание на ова со црнава листа? О, ако има тие за мене докази со Боки и со Катица ким правев од давна време друштво, што мислите вие? Па тие толку беа окомени со правењето на Ајварот за
пред референдумот? Предпоставам дека вашите ставови кон државата е, и за името и за се влијаат за се ова. На секој кој што беше тука за председателски... Ние полемизираме вече добра. Со кој став од тоа што кажав за државата вие не слагате како млад човек? Апсолутно. Кој став е неисправен? Апсолутно, мислам. Да аплодираме на отварањето на датуми за преговори на Молдавија и на Украина? Апсолутно. Не, тоа ќе прашав еве за името сега. Тоа го ги прашам и другиве што беа председателски кандидати. Ако дојдете, ќе го вратите? Како? Дали ќе го вратите името ако дојдете? Дали според устав тоа е возможно? Прво, името не можеме да го вратиме, затоа што е тоа меѓународно потпишан договор. Данела кажа може, Пасиев кажа може, Максим кажа може. Да ги видам Тарзаните. Гордана кажа може. Да, може. Пиесте прв што кажа не може. Па тие затоа што сакат да излажат. Јас кажам објективно. Како ќе смениш договор депониран во Обединетите нации? Меѓународно потпишан договор. Како ќе го смениш? Санкции ќе воведат на државата. Едно е ние да имаме писма, едно е да пркосиме, а од друга страна треба да бидеме рационални и објективни. Значи, договорот не... е потпишан и е однесен во Обединетите нации, депониран, како решен проблем во Република Македонија. Ајде сега да ме прашам, Маке, зашто се води војната во Украина? Знаете ли? Затоа што Украина има потпишано два договора, Минск 1 и Минск 2. И не ги почитувала договорите. Значи, ние не може. И за тоа треба да внимаваме. Со бугарите е друго. Ние имаме сменето овде. Со 61 пратеник, тоа може да се поништи. Значи, тоа е сосема друга работа. А ова е сосема друга работа. Со две третини во парламентот е гласано. Две третини. Со притисоци, со притвори, со затвори, да, со едно, со друго, знаем, со две третини. Така да... Обично народот сака да слушне тоа што сака да слушне, а овие исто така му кажуваат на народот што сака да чуе. Јас одговорно тврдам дека таа пак е би сигурно тема за дебати што следуваат. Би коалицирале ли со некој? Па сега вака, каде е разликата меѓу мене и нив? Јас сум единствен што викам дека членството во НАТО треба да го искористиме за да си решиме некој проблем. Јас сум единствен што викам да, ние остануваме на европскиот пат, ама до одредено време. Тие не викат. Јас сум единствен што викав, го продадовте името и таа работа е завршена. Гледайте сега друго да не продадете. Идентитетот, јазикот. Така? Сега не е борба за влезот во Европска Унија. Сега е борба за постевропска Македонија. Знаете што било Наполеоново царство? Европска Унија. Знаете што било Римско царство? Што трајале 5 века па се распаднали. Европска Унија еден ден ке се распадне. А ако е тој распад, знаете што било Југославија? Распадот е болен. Е, ние сега се бориме за кога евентуално ке се распадне Европска Унија, тогаш, пошто сме ние един народ, две држави, ке не припојат токму кон овие, кој што цело време, тоа им е целта, зошто барат ние да прикажеме дека сме нација од 44-та, дека нашиот јазик е бугарско нарече и дека имаме фалшлива историја и дека сите. Како може да се случи дека сите... Како би србите не кажат дека некој херој не е... Е нивни, а не е македонец? No. Како е, бе, кај е убиен Христен Тодоровски Карпош? На Билача, по Србија. Како не речат србиње? Или како ние не кажеме за некој српски херој, деец, писател, мислител, социјалист и така натаму дека е македонец? Сака да изменат историјата и тоа па нивните претензии кома, значи практично ова прифаќање да. На бугарските ставови и билатерален измислен проблем што тие го имаат, практично враќање на аспирациите, територијалните аспирации на бугарите кон нас македонците и кон Македонија од 19-тиот век и ништо повеќе тоа. А добро да ве прашам за името, ќе се вратиме, убав коментар имаше тоа што грците не го почитуваат преспанскиот договор. Ниту една табла не е сменета. И на таа тематика и баш правевме обеди со Гордана дека самиот договор не е испочитуван и поради тоа може да се промени. А што очекувавте дека ќе го испочитуваат? Затоа сите работи се прават чекор по чекор. Ние се направиме еве сега најново и пасоши. Не се прави најнаш, чекор по чекор се прави. Еве со бугарите. Дали бара да се тргне, да не ги викаме фашисти и нацисти? Они биле и фашисти, и нацисти. Италијаните биле фашисти, но не биле нацисти. Не сум бил јас, тие, под водство на нивниот цар Симеон, биле
и нацисти и фашисти. Они го подпишале Денејскиот договор. Тоа се факти. Они го донеле законот со кој што ги сегрегираат евреите. Они ги испорачаа овде евреите од тутуски монопол и ни еден немаме жив преживеан. Не ние. Е, како можеме ние? И сега, прифакаме повеќе да не ги викаме фашисти. Бришеме споменици, бришеме све. Погинал некој од Куршумот. Чиф е, Куршумот не е битно. Не сме да пишува бугарски, не сме фашистички и така натаму и така. Добро, сега ние треба прашаме. Оп, ај сега да видиме контра за ова што вие ќе кажете. Каде е вашата остапка? Нема остапка. Идат понатак. Ај сега внесте ги бугарите, 3400 бугарите, ги внесеме во уставот. Кој ќе ги внесеме во уставот, е, таман тогаш. Ај сега признате дека сте нација од 44-та, ај признате дека вашиот јазик е измислен наречие на бугарскиот јазик, ајде сега признај дека Гоце Делчев, Јане Сандански, сите дејци дека се, као што веќе си тргна со Самоил, со едно, со друго, се сите се бугари, немате вие историја, вие сте практично вештачка нација од 44-та, ви измисли коментарната стање. До каде ќе оди е ова? Мислам на моментот што ете грците бара името, сега бугарите бара тоа. Како луѓе не ви е јасно дека колку Европа нас ни треба, толку ние нив им требаме. Они мора да го затворат овој простор дека е нивни и дека друг нема да има влијание. Но ние само треба тоа да го искористиме и ништо повеќе. Ајде сите политички партии да кажеме, ако не отворите датум за преговори, ние го стопираме нашиот пат према Европска унија и ќе си бараме чаре да видите што ќе биде. Утре дента сите ќе дотрчаат. Да покажеме став. Да види, утре дента сите ќе дотрчаат. И гледате какви се. Кој ќе треба нешто да не убедат, нешто полесно да пройде некое наше предавство, сеќавате на Тереза Меј, на Меркел, Макрон. Ни се јавуваше во видеокол, не ни достои, у Србија дојде и им одржа говор на српски. А овде по видеокол на македонците им прати. Така ли беше? Така ли беше? Да. Само да го смениме името. Го смениме ги снема. Па почнаа да доаѓаат кога требаше да го прифатиме француско-бугарскиот договор. Толку ли сме прости? Тој не беше француски договор. Француски договор отиде во бугарскиот парламент, бугарскиот парламент го измени и ни го прати нас да го усвои. И ние го усвоиме. Како може тоа така? Ние имавме полно право да го одбиеме. Апсолутно. Јас бев и на протестите кога беа лично и додржав говор, мислам околу францускиот предлог. И сега сакам да прашам една та папагалска реченица што ние немаме друг пат освен европскиот. Сите мои против кандидати знаат нешто друго да кажат. Додуша господјата Ванковска она има сосема спротивен. Дали знаат друго нешто да кажат? Кого цените од етот нив? Реално сега, искрено. Колку сте 7? Па добро, јас сите ги почитувам. Сите. И господите Сенановска, и Пендаровски, како човек, како... Okay. Едно е што е политика, друго и Ванковска, таа ми е жител на Карпош, во Тавталиџе, Тавталиџе еден живе. Следна гостинка е таа на подкаст. Да, на улица Прашка, значи, и Максон, и се слушаме понекош као колеги. Дури ако имаме некое барање за помош, едниот на другиот и така на тоа. Значи. А како гледате на тоа дека прв пат в историјата на Македонија има толку кандидати? Што кажува тоа спред вас? Ама убаво е граѓаните да имат избор. Не велам не, ама што ви кажувате? Што би било добро меѓу двајцата? Меѓу да одлучиш дали да те фати лепра или да те фати колера? Одбери ја лепрата или колерата? Што сакаш? Па добро е да има избор. И не се одлучат граѓаните. Очекувате втор круг? А што се плаша толку од мене? Што Стефчо Јакимовски толку неодговорно направил нешто во оваа држава? Може да ми кажеш што е тоа неодговорно? Тоа што со 25 милиона евра го реновира в цел Карпаш? Кажете ми кој друг градоначелник? Кажете ми друг градоначелник што направил 54 фасади. Веќе се 57. Кажете ми друг градоначелник што за 8,5 години ги реновирал сите улици, освен 8. Со рабници, со тротоари, со подземни инсталации, со канализации, ако нема фекална, ако нема атмосферска. Кажете ми кој градоначелник за 8 години реновирал од корен 10 училишта, 9 градинки. Кажете ми, направите ми.
И вежителите, кажете ми, да. Кој градоначалник зема тим клуб кошаркарски од во трета лига и го внесовме во Еврокуп и во АБА лига да игра. И освен Звезда и Партизан, сите ги сплескавме како магарење во Скопје. И во АБА лига ние вевме 9-ти, а МЗТ беше 13-ти, кој играше повеќе години. Добро, Ивица Конески го опри МЗТ, да, ако веќе збориме. Да, Ивица Конески даде голем придонес и ја му честитам. И реално тим што се држат сега, мислам, колку толку го одржаваат. Не се во прва АБА, мислам, дека се во втора. Се вратија, се вратија. А до, што мислите за Орце, например, Киселовода? Најново е киното што го отвори. Кога веќе сме на тема градоначалници. Е, сега, вака, има мнозинство у Советот, има максимална подршка од Советот, плюс владата му даде таму 60-70 милиона тренери, срамота ако не прави. Со таква подршка, ја дијам таква подршка, охо, знаете кај ти е? И срамота е. Имат подршка, мнозинство у Советот има. Морам да ја прашам сега, ново на страната ова ситуација, ќе се откажете ли од председателска кандидатура? По устав, се што е потребно е да се има нели 40 години, да бидете жител на Македонија, изминати ве 15 години, да сте 10. Среќаво, не среќа ли е тоа што нема проблем со тоа што ве ставија на црна листа? Малце да вратиме за крај таа. Вака, стрелачки вод сега надвор да извадат и да ме стрелат, нема шанси да се откажа. Не Америка, свети Америка да биде. Добро. Добро. Јас на пресуд кажав, моите деца со арам пари не се хранети и не се школувани. Има криминалец, се вика Хантер Бајден. Пошто нивниот председател, по време на заборавеве, ја јавно да го подсетам дека има. И да се спроведат таму истрага. Синот на Бајден. Да, синот со Украина има јот. И отворена истрага за него. А веќе која прашав за сите, што мислите за Димитар Ковачевски, ми интересира. Какво мислење имате за него? Па вака, прво, Димитар Ковачевски не посеа зла крв. За разлика од неговиот претходник, кој што апсеше луѓе, притвараше овиот 27 април, што се осудени за тероризам и така натаму, за Груевски, за Мерцедесот, за Шамарите. Значи, Ковачевски зла крв не направи. Тоа е првата работа. Може би не добивме, ама не изгубивме. Со Ковачевски. Сите очекуваа дека владата ќе му падне за 2-3 месеца, успеат да издржи до крај на мандатот. Со еден збор нити сме ќар, нити сме зијан. Иеме ние премиери кои што прават зијан за Република Македонија. Насетувам ли тука можност за коалиција со СДСМ? Јас немам намера за сега со никого да коалицирам. Сијам своја партија. Интегра ќе влезе во коалицијата со Гром и ПЦР на господинот Самка Ибраимовски. Тие две партии ќе бидат во коалиција со нас. Добре, ја од Ковачевски лично имам зла крв доживеано. Ако ја ќе правим. Јас од Ковачевски имам зла крв доживеано. На нашиот случај активно беше, па според мене влијаеше со тоа што имаше говорната во собрание, како јас сум влијал лошо на младината и на сите кои што не гледаат, меѓутоа, ајде, тоа е моја приказ. Сега ги гледате ли сега кукавиците? СДСМ бара подхитно да се донесел законот за рестриктивни мерки. И подхитно, како се вика овој... Кој? Тонио Милошевски. Тој е еден чесен човек, еден вака фин човек, добар. Антонио, знаете? Да, како не. Со тие АМСМ, Паукичево и така, едно поштено момче. Подхитно да го ставил законот на седница на парламент. Да побрза да го донесат. Ја насетувате нивната коалиција? И насетувате нивни договори? Е така ги делеа парите у влада. Си поделија на нив. На кому 60, на кому 70, на кому 110 милиона, на Стевче 16 милиона и 500. И тоа ми се јавија у петок, мислеа дека нема да имам ни еден проект, а и доставени за 16 милиона и 500 проекти, јас доставив два проекта. По принципот, дајте оној джукели флашу пива, тамо не, што седи на оној сто да нас не гледа док пиемо, да нам не број гутлјае. Етоа, а и ова дете нека пие тамо едно пиво. По комуникација сте со Груевски? Последната комуникација имав... Сега што сте реален, вака искрен за... Последната комуникација со Груевски имав на 21 декември, бев за Виена и
Спије во Будимпешта, да, сме се виделе. Би откриле зашто разговаравте или дали нешто... За се, за живо, за животот и... Што мислите, ке се врати? Јас би сакал Гриевски да се врати. Тоа прашање треба да го поставите на Гордана Силјановска. И впрочем, може ли да ми одговори некој зошто никој не го поставува тоа прашање? Што таа мисли по тоа прашање? Не ми текна лед. И треба Гриевски да се врати. А бев ту конфликт, ако не се лажам? Кога беше... Кога беше... Да, кога... Сојуз, да, бев. Потоа направивме коалиција и ми имавме многу коректна соработка. И лично мислам дека Гриевски беше одличен премиер. Да, многу луѓе сметаат и се уште го подржуваат абсолютно него. Јас бев најголем противник на тоа што се случуваше. Токму тие што тогаш ние скроија таа влада, што не усрекија, денеска мене ме ставаат на црна листа. Тие што не усрекија тогаш, за да, да ме тргнат мене и пак да го усрекијат македонскиот народ. Тогаш и сметаше и Груевски, сега им сметам јас. Стално ќе им смета никој... За да ги спроведат нивните добри политики кои нас многу ни користат. Пасте вака. Значи, тие но советуваат да направи нешто добро. Ама тоа добро што тие ни го советуваат, ние ако не сакаме да го прифатиме, отие многу добро за нас, не ставаат на црни листи. А зашто не ставаат на црни листи? Па затоа што тоа што ни притискаат гледа за нив да биде по-добро. Да ни ги бутнат бугарите со уставот, да ни прават дополнителни проблеми, да ни бараат права во администрација во едно друго, да не зафркаваат кога стигнат. Сега вака да ја прашам. Мислам, многу популарно на социјалните мрежи беше «Не може нам нико ништа». Да. Така? Многу добра песна. Јас чи смо од судбина. Која пе таа песна? Која пе? Е, како може да пе? Митар Минич. Митар Минич. И знаеш дека има жена македонка. Не знам. Е, тоа да знаеш. Са, ајде од оваа гледна точка. Да. Дали стои таа песна и дали ќе се пее таа песна според вас за два месеци? Дали ќе се пее таа песна зависи од граѓаните на Република Македонија. Почитувани граѓани, е ви шанса да покажете дека сте македонци. И дека ни една сила, ни една неправда не може да ве скрши. И има една многу убава песна «Падај сило и неправдо». Ама ќе пазите... Ова е страшна неправда што сега се случува и нема теоретска шанса да попуштам пред неправдата. Цар Лазар на Косово, Милош Обилич му вика: «Кнезе, доаѓа огромна војска. Два саата пред да се појави конјаницата се слуша топотот на коњите». Тој вели: «Дали со некого ќе влезам во војна или не, не зависи од тоа колку е силен непријателот, туку каква светиња бранам». За мене мојата чест е светиња. И... Борет. Нема да им попуштам. Убав крај на вечерашниот разговор. И честа на моите деца исто така е светиња. Јас ви посакувам среќа, како и на сите други нормално. Тоа е демократско право на секој од нас да се подржи секој што сака. Фала ви многу што дојдовте, што ми спочитувавте и покрај дешавкава денеска, видно нервозен дојдовте. Јас се надевам дека ќе си одите колку толку расположени. И единствено е... Стефан, јас сум тепана кучка. Мене само три пати у живот кум ме викале на свадба. Све останато... Значи... Па велат во живото треба да поминеш сито и решето за да, за да добиеш... Така да, не се скирам. Прво, да ти заблагодарам тебе на прекрасна емисија. Второ, ме фасцинираш. Јас прв пат се гледам со тебе. На твоето домашно воспитание, на културата, на познавањата што ги имаш. Прекрасно изгледаш. Многу ми е жал тоа што ти се случи, што беше атакуван од сите страни. Ете, тоа е најлошото кога кај нас ке решат да линчуваат некого. Хајка. Ти беше тогаш предмет на линч, ама еве жив си. Дишам. Јас сум вистински пример. Ова го кажувам за младите, за твоите колеги, за младите. Јас никогаш во живот не сум ја веднел кичмата. Секој што ми згазнал на жулј, сум го отерал таму ке што не треба. И еве до каде сум стигнал.
Ке ви вадат изводи за мртви на деца. Јас сум вистински пример на тоа како можеш да живееш достоинствено и да успееш во животот. Верувам дека ќе се сложат многу од вашите подржувачи, колеги, соработници. Не значи дека секогаш треба да бидеш со наветната кишма, да бидеш полжав, да се лигавиш за да успееш во животот. Се што сум добил со труд, со работа, сум ги убедил граѓаните дека мојата политика и мојот програм е исправен и така сум се наметнал. Никој не ме држал за тоа што сум убав. Не сум лепотан, не сум Здравко Чолич. Затоа што сум си ја работел работата онака како што треба и затоа што сум живеел за работата што сум ја работел како градоначалник. Многу пати кажав, јас сум бил и попопуларен. Ама сега се чувствувам најспремен да се кандидирам и за ова највисока функција во државата, со искуството и така натаму. Почитувани граѓани, дайте подршка, дайте да се обединиме. На 12-ти да ми инаугурираат за председател, ке ги видите на 13-ти како ќе се построят да честитат и да видите како може поинаку да се води Република Македонија. И ви гарантирам за следната влада дека ќе ја формирам јас. Постоја. Во ред, господин Стефчу, уште еднаш, фала ви што дојдовте. Ке ви посакам успех, како и на сите други. Луѓе мои, уште еден подкаст. Целта на овој подкаст е секој од гостите да се прикаже во вистинско светло и во најдобро светло, да го видиме секој онаков како што е. Мислам дека вечерва тоа со господинот Стефчо го направивме. Јас ќе ве замолам лайк, subscribe, share, се што си го носи тоа што ние го работиме. Секако за крај сакам да се заблагодарам за поддршката на моите спонзори, без кои што оваа емисија немаше да биде возможна. Ке беше возможна, меѓутоа квалитетот немаше да биде на ова ниво. Продолжуваме, следна гостинка ќе биде Билјана Ванковска, секако дека периодов, нели, избори, председателски, локални, парламентарни. Тоест, треба да дадеме шанса на сите и да чуеме и да видиме приватно какви луѓе биле и какви ставови имаат. Добра ви ноќ, каде и да сте ми здрави и живи, поздрав!